3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Не бъркам дефиниция за маса, нели? 9, повторувания. На 12. На 12. На 12 беше за маса, а 8 беше за помпане. Хипертрофия? Не знам. Чекай, имаме 10 калории. 10, 8, 6. Колко, како ги правиш? Шейкот, шейкот. 10, додай после. 2, шейкот, шейкот. Полека, полека. 3, брой. 4, 5, 6. Ще биде или не? Много се подли. Ле, ке си изпътам премного. Така, ай, здраво. Айде, кура. Здраво, и добре дойдохте на най-уникатната епизода на сега. Шейкови! Шейкови! Панцири! Александър Михайловски! Дойде на подкаст Арно, ама мислеше дека дошъл на тренинг. Абе, човек, со точак, абе, со точак доаѓање, па кај байкерот и кај кросфитерот, пред да влезам правење брпис. Бам, бум, бам, бум. Доаѓање со точак. Ги правев овие байсикл. Тие тешки сте да тегна за... Слушай, сега ние ко прави домакини, скомотиме мазе. Че, е, да не ви е тешко, пази, пац. Пази, да не го на тордан. Пази, ау, гледа се препадим. Чека да видам. Добре сме, дечки, до крај ќе изгорам уште 200 калории. Ќе те запнеме со мова. Пушти, пушти, таман да измериме колку калории се трошат на подкаст. За да... да ја поздравуваме вака. Александар Михайловски, welcome у студио. Тако звани Хонда. Тако звани Хонда. Гостите во иднина, гледајте како се доаѓа на тренинг на подкаст. Молам, земете пример. Со мајци од други фитнес студија. Овдека моментално се билдам. Сагам кај Жара да го, да го победам. Не Жара, ама колегите учени. Не колегите на Жара, ама тоа у текот на подкастов ќе им го кажам. Ги прозиваш? Ги прозивам, да, да, 100%. Има глумци кај тебе, ги спремаш. Много си ми далеко. Удобно е очигледно дека вие си го имате... Знати го, дај ми го, дај мала историја, од кај сте, шо сте, како сте. Од средно Јосиврос. Ја прво учев хемиско, мој добри другари од основно учеа Јосиврос, со него у клас, и дружевме ние така, искачавме. Па, можам да кажам и поише од искачање. Да. Сдржавме за рака, на кеј, тогаш Жарен не бил, даше вака, не тржаше. Не тржаше. Ох, мајко ми. Или во врска се префрлива Јосиврос и... Школски и од средно. Да, школски да. Од имали бојни другари. Јас ешто уметничко, бе. Јас која мислев глумец, да ги станувам после уз мојот кит и кажам кој ќе навлезам. Ајде, баш ми интересира за... Има после, починјете, што чекате? Починјете одма, кажи ми што. У ствари, бевме трета, мислам, да. Вика татко ми на престава да го гледаме, ајде, викам. Театар, комедија. Тоа беше мената. Мената беше. Да се знаат колегите што беше театар комедија. Слушаш, Викторче? Ти нова, а тоа... И се шала на тоа. Да, да. Која представа ја гледавме, бе? Да ме убиеш, не ми текне која. Папога на светот, што беше тоа у мената, таму беше на славенски. Некоја. И ми вика, сааш да се качиме нека позади. Ајде, бе. Се идеш таму, глумците, кај што се шминка, ја појма немам да ти ги гледам. И татко дига, ајде, мочковци, одете, деме, ке дојам едно, ајде. А ние идеме и застануваме на сцена. И театаров е празен. Сеја ја и Хонда на сцена, према публика, што не постои, имаме до нула празни седишта. И си гледам ја вака, и овој гледа, и га, е, ово е соно, дечко, их. Вака пред пун театар, вика, и тука дир. Ја, а у тој момент, ја имав аспирации, нешто како за глумец, на кај таму да ми оди. Не да станам глумец, ама... Уметничка душа, уметничка душа, така? Мислам секако си таква уметничка. Имитираш гласови ово, она можеш глумец да бидеш, бла, бла. Зла, ово. Јо, гледам, гледам напред. Празно. Себе си викам се, не на него, викам, па не ми е мене, а не треба глумец за едно пичко. Ааа, немаше филинго. Нема филинго, имаше ти, тоа сватив, уствари викам.
што правам јас со стилот, знаеш, не и знаеш, знам, знаев дека во тој момент тој пат нема да го фатам во животот. Јасно. Го гледаш него, сонува со очите жар да ти ом ја вака штурци да ти, кој ништо не се десило. Е, сега ја глумам паднат од Марс, ама ако случајно некој гледа и не примети колку си личиш што татко ти... страшна работа. Ти спомна, ајде, идеме кај татко ти на представа, татко ти е Тони Михајловски. Да, да. Ама мене одма ми падна ова умовет интересно. Значи, ти од средно осекаш ова ти е као желба, судбина... Па може и порано. Да речеме, од градинка идам у драмско детско студио, од градинка имам прва представа. Официјално мојата. Тоа е не иницијатива или нема врска? Не, не, никој сам. Ја просто, еве, сега гледајќи го мојот син, како расте, он сака да има 200 професии, нели? Сака да биде фризер, сака да биде ова астронаут, не знам, сакал доктор да биде, торти да прави некои скулптури, од тортите се превраќа на скулптури. Али одговорот на крајот од денот е сакам да бидам глумец као тато. И тоа е најверојатно тоа што ти несвесно му го он си го превзема од тебе. Извини, не му го наметнуваш бидејќи, нели, не му го наметнувам јас. Да, ти не наметнуваш. Просто еве, немам време да го оставам кај мојта, да го чува некој на работа, се сите го земам со мене на представа. Да, на проба. И сега пази на дете од 5 години, гледа онака. И тоа збориме за представа која што е, нели, не е детска представа, така, него е класична постановка, драма, има тука сериозни муабети. Да, Хонда е у МНТА си, така? Да, у Македонскиот народен театар. Не е у комедија, комедија. Бефу театар комедија, се вработив, така почнав, таму се вработив. Ама се префри многу. Така, тогаш не ме пуштаа да се вработам у МНТА. Таа нема да го објаснам, така беше муабета, да, многу смешно изгледа, мислам, звучи. Па се вработев у комедија и после тоа се префрлив у МНТА, бидејќи така е, МНТА е мојата матична куќа од дете. Само од дете сакам да го правам ова. Е, така, и сериозни представи се играат на сериозни проби и деси. Ми беше дека од дете сакам да го правам ова и од секоја сум мечтал за тоа. Како син ти што се има обземено твојата енергија сега, да. Мислиш дека и ти од татко ти имаш абсолютно, така? Абсолютно, јас од дете идам, сум го гледал татко ми дома како чита текстови, така се спрема, вежба, па кажува текстови, методи и начини на работа, тогаш не сум знаел дека тоа е метод на работа. Процесна улога. Тоа што знаеш за мене, татко ми бил така. Татко ми, не сум татко, да не. Да, никад не ја сватив големината и тоа колку е он вешт во својата работа, знаеш. И сега кога почнав да се бавам со ова, и добар глумец е маме. Кога почнав да се бавам сега со кросфит, тазе, на вакво, сватив на пример колку си спремен. Ме разбираш? Да. Сватив колку стварно си спремен. До тогаш знаев дека си спремен. Као, окей, аха, окей, дигаш, све, можам ја пушам, не можам. Добар момент тоа, да. Ме разбираш, значи онда сваќаш што е моментот. 40 кг снечки, 200 кг, и што така, да, на Гоце му праќам видео, најсмешни снечови, тоа кога ти го пуштам видеото да видиш снеч што правам и тоа со 10 кг. Левото око ми искача. Тотално неправилно, без форма. Тоа се ја учам првпат во животот, нели? Страшно. Така, све се учи. Мене ми е тоа многу драго што и он на пример го гледа, дури ми е драго ако сака да биде глумец, искрено ти кажам. Сошо не беше. Тоа се ако па трета генерација. Да, да. Еве има и други луѓе. Има ли такви дедо, син? Има бе, како не се, со Драган Спасов дац, нели, татко му претходно, да, па Јаков Стефанзе, нели? Ана Стојановска. По три генерации? Татко му на датско е. Татко му на датско, ако паднат од Марс. Ко паднат, ке ти кажам после ова. Много јака фаца е... Како ти прави... Спасов. Како ти прави, како се осекаш, што наверојатно често ти се случува Александар Михајловски, скоро секат у иста реченица со синот на Тони Михајловски. Да, затоа на Инстаграм се направив син на мајка. Имав една идеја на почетокот. За тоа не ќе ја да кажам татко, него зашо. Не, јас за тоа намерно го поставувам. Тоа е, знам, не ќе да се поврзува секогаш тоа, зашо ти си. Ама види, поминав низ тоа. Можам да кажам, еве кај вас у подкаст на пример, искрено ова дури ми е првиот подкаст. Вака лајв. Сите глумци ги скинавме. Еј, фала ви дечки за ова прилика. За многу други, па ја ќе ве викнам у подкаст. Yes. И у најава. Повеќе после и за тоа. Знаеш како? Види, тоа е нешто со кое што порано, знаеш, порано не знаев да се носам со тоа. Пошто не ја знаев големината на стариот.
Се знам. За до кога не се знае? Па, например, не, не можам да ти кажам, не бе, знаеш, чудно е тоа кога луѓето мислат, еле ти ме знаеш толку време, да. И си викаш, аха, ти вака сигурно размислуваш, лабав си, ме знаеш колку сум лабав по прашање многу. Ама понатаму во животот како растеш, нели, како стареш, како се осознаваш себе си, сваќаш дека всушност, чекај бе, јас не сум истиот од вчера, не па тој од пред 10 години. И пораснав во начин, во смисла на зборот на тоа дека не ми смета кога ќе ми кажат, аха, на кој си, на Тони, на ова, е, баш сега сам млада, например, вика, од кај те познам? Вика, може да ме знаеш, од театар, инстаграм или као синот на Тони Михайлов. Мислам, ти го кажувам, викам у старт за тоа што еден момент ќе дојде некој незгодно, да. Не само тоа, ќе излезе некој ќе ти каже: "Е, знаеш, чиј си на овој, на Тони Михайловски." И сега тебе во глава вака ти се врти како имаш опција, малце вулгарно како, ме боли кур, така? Што си син на Тони Михайловски? Некој ќе рече: "А, вау, супер." Некој ќе биде како: "Добро, оке, и?" Не знам дека има син. Не знам имаш така: "И Тони Михайловски во кав син." Не му викам, ја најчесто ова е зајбанцијата кога некој ќе рече у друштво како или некој знаеш како: "Еј, знаеш чиј син овој?" И се вртам на кај типов и му викам: "Не го рачам база." И брат тука онака кака не бе, лажеш, не бе, викам, ши ми све, викам, Тони ми е тетка. Леле, поздрав да чом базов, знаеш дека тоа го пуцам. Така да скрос сум окей со тоа, немам проблем, баш напротив, сакам да постигнам работи како него во животот, во глумата. Не па и наизнад, што да не... Да, изнад, сакам да постигнам и некој смисъл во глумата, знаеш како? Не во популярност, а него во начинот на работа. Техниките, знаеш, е па тоа тука нешто ново да истражиш. Да истражам, да, види, тоа за жал популярноста ти е сега веќе на Инстаграм, на нешто, на некои други, на некои други медиуми. Да, порано глумците беа тие, кога ги гледаш на телевизија, разбираш. Еве и театар, така, на пример Никола Стоевски, Тони Михайловски, Јордан Симонов, немале Инстаграм, биле исто многу познати. Да, они се постара генерација пред нив. Многу други, Ненад Стојановски, не знам, Христо Шишков немал никаков ни Facebook, ни Instagram, замисли човече бил препознат, нели го знаеле цел Балкан. И тоа татко ти беше препознат која не постоја овие работи. Па, у Еко, апсолутно, да, Балкан и компанија на Ака постоја, Буре Бароки, Буба Мара, бро. Немам проблем те текнува да зборам со тоа, дури сакав на Instagram да се пишам као син на познат глумец. А што се бави со глува, да, геску, погоди кој. Да, погоди кој да ти. И има една изрека, татко ми ме каже, како син на мајка ружен на татко. И го обожавам, да, и сосема сум тук. Ја, ја, постамено прашање, што ќе треба да е онака стартна по-философска дискусија. Ајде. Ти рече, си се пронашал у тоа од многу млад, што од ненаметнато, туку може би само... некако природно попримено од така. Дома, ама веќе си со кариера таква, тоа е твојот живот, тоа ќе биде твојот печат оставен и после тебе. Зошто актерство? Денес, сега ако те прашам, остај детето што го гледало татко му, сега, денес, зошто актерство? Види, некако, многу пати ми си има сменето тоа, зошто? Порано мислав дека ќе променам вистински светот, колку и да звучи ова наивно, како мис на универзумот, онака јас верував и се надевав за мир во светот и дека кога ќе кажам, знаеш, мене текстовите ме погодуваат, најчесто зборовите на другите луѓе, приказните на другите луѓе, многу лично знам да си ги сватам, пептен сум емпатичен. Тоа го сватив сега од оваа позиција. Порано не размислав така, порано стварно мислав дека ќе променам светот, тоа смисол дека нели као, ај, ке излезат они после му тука од представава и ке речат, леле, човече, оваа представа што ја гледавме сега, Хонда, Алек, тука, знаеш, леле, вау, ми ги отвори сите, као што ние поминуваме низ процес кога го читаме текстот, нели? Имаш сега тука еден текст и ние месец дена се бавиме со него и пополека сваќаш дека всушност едно општество е опишано само во различно време. Ништо не е сменето. Во ниједна книга, во ниједна драма нема ништо поразлично од денеска. Прељуба, неверства, така, превари, измами, кодошења, убиство, значи тотално патот на херојот, антихеројот, така, го сакаме, го мразиме, ово е за доброто на општеството. Тие се чиновите. Тоа е, нема бегање, нели? Тоа е просто, нели ова света матрикс, да не забегуваме тоа, тука ќе видиш што такви работи навлига. Да, али углавном заради тоа што можев да бидам све што ќе посакам е една од причините исто.
сакав многу да не ме примаа на академија, ќе бе војник, ова може не го знаеш. Неколку луѓе го знаат, ама сакав да бидам многу војник, онака специјална единица. Спремен, дечко, друже генерале, разумем, 650.000 склека на мал прст. Трчање со овакво бранење, гинење за државата, не знам, едно време кога си млад, гледаш преакциони филмови, готов идеш во Афганистан, платен убица ќе бидеш. Се многу смешно звучи. Јас добро кога не ја знаеш позадината. Да, кога нели сакаш онака, не, всушност тоа беше мојата желба спрема спортот и спрема тие работи, бидејќи глумата, спортот и уште некои работи, не се нешто многу што работи што ме влечат. Малце да се. Па и доста е, нели? Тоа е времето, јеби го. Се менуваат работите пополека, како растам се менуваат причините зошто се бавам со ова. Дури не се плашам брат да не се бавам со ова веше. Во текот на годините тоа е добар момент. Во летните периоди задниве 10 години иначе имам кариера. Имам 30 професионални представи и така тук таму тезгички филмови, синхронизации и бла бла бла. Знаеш како не се плашам да изгубам работава бидејќи знам дека можам да правам многу работи. Ја сакам, би загинал за неја, жена ми ден денеска знае да ми каже добро. Знаеш, да паднеме на тема мовет, шо е побитно, фамилијата или работата? Се разбира фамилијата, али некако просто кога го кажувам ова, некој фрик у мене за работава, вика, како бе фамилијата, бе театарот е најбитен будало, една уметност да твараш, да идеш на работа таму 12 сати да изгиреш. Разбираш, ти си као, чекай бе, што, ало, еш. Со жена ми правам мовето, лопаве, тргни се, дали е ѓавол или демон, не знам, овај, дали е ѓавол или ангел, не знам шо е. Но, али, у секој случај, гласот од унутра шо ти збори. Друго, сакам да се бавам со, порано немав таква некоја, сакам да се бавам со театар заради децата исто, сакам доста од детски театар, мислам, со детските представи. Заради тоа што тоа е, нели, коренот, малата семка која шо ние треба да ја посадиме. Во тоа промена верувам, не верувам у промена на големи на возрастни луѓе. Возрастен човек нема шанси, та нема да се темуваш. Ти текстот месец дена го имаш, го живееш, брат. Како апсолутно. Публика 2,5 сата го живееш. Види, дури, знаеш како, некој може ќе го, види, доаѓаш денеска у театар, сакаш да се разлабавиш, брат, не сакаш да гледаш таму за некој човек кој шо пати заради неговата идеја. И неговата идеологија тебе тотално не те допира. Ја денеска сум имал 300.000 проблеми, сакам да идам у театар, да, извини, сакам да гледам смешки. Леле, ама знаеш, тоа не е, нели овие што се алтернативци, а тоа не е уметност. Брат, извини, брат, арте, и тоа е арт, и тоа е уметност, тоа е уметността на живота. Мислите, денеска доаѓа човек од работа, онака, некој што работи, не знам, се бави, ајде, појма, не ја. 4 у фабрика, рече. Исто е, тоа, некев да звучи ова као некој ти текнуа демек да го навредам, него... Никој не сања за таа работа, да бидеме реал. Да речеме. Ајде, види, може и некој сака. Така да работи, да е жив и здрав, кој што сака тоа да го прави, нека го прави. Замисли се он доаѓа, жена му решила да го изненади у театар да го однесе, душичка, така, изморене, децата не ги гледа, 12 сати работи човеко. После ми иде гипс, картон, мести кај ушите, втора работа. И сега замисли ти он доаѓа тука и ти му збориш да се биде или не. Па тој човек може да се убие, човек. Замисли ти него ќе се рокне, мислам, знаеш, у моментот да му ем толку тешко да гледа он ќе падне у депресија уште поишам, да дојде да гледа ничија земја таму кај што играме, јас кај што сум ова млади во Србија, мислам го знаете текстот и филмот и све. Сам ќе се рокнеш, ќе ти е тешко да не дека вакво, не, тешка е причата, човек. Тешка е причата, да, може некој му загинул у војна, разбираш, може има причата у Србија кој што така не знаеш што е причава на човекот. Тоа ми е најновиот лајф мотив, знаеш, проблем со пастуви. Брат, сосема кул, пастуви, многу бај да имам влезено у пастуви, однака рандом дојдов позади, дружам со Тино, со овие и као Атанас она будала на тешка вика, ај дојди влези за тема и ја им ги донесов тангите во една представа. Али проаѓа, уште појако е така. За мене тоа е многу јако искуство. Претекно, зашо? Заради тоа што окей, представата, некако сум бил дел. 200, баш ке има таму колко беше, 200 изведби или 150. 100 и нешто има, да. Да, и тоа е со Викторче збора, да. 100 плюс има, сериозно. Да ти кажа, ете, Викторче плюс влезе, нели за мене го мирува жаре. Тоа е сосема кул. Е, сега контра, што е па лошата страна на оваа професија? Уф. Лошата страна на оваа професија најверојатно она што никад нема да те сватат сериозно. Еј, глумец кажи виц. Лошата страна на професијава си. Знаеш така е стоен? Да, брат. Знаеш е лошата страна? Знаеш е лошата... Да имаш вака у джеп, да, и знаеш е лошата страна на работава?
10 години имам кариера, толку представи, може ајде, не се добри така, нели, ама пак сум 10 години на сценава и треба почнеш да правиш на Инстаграм работи за да некако бидеш уште попопуларен, не се цени. У глобала да, не се цени. Имам дома пример, така, еден од поуспешните актери, направиш ли некој потек, нешто што на некого не му се свиѓа, одма не си, не вредиш ни како актер, ни како ништо, ни како човек. А да, него тоа му е професија, почна на живот ќе му влијае. Не сваќаат на пример за ова што ја што го зборевме дека ќе дојде у театар ќе се насмее. Дека ја живеам за неговата насмевка. Јас денеска ми е доволно само ти да ме погледнеш, брат, и да видам дека ти е вистински тешко и сочувствуваш со овој лик или јас сочувствувам со тебе. Преку твојата тага, преку очива, ме разбираш, знаеш, пошо очите се нели прозорецот, бла бла, такви филозофии, сега да не. Да не забегувам, ќе мислат, види го Хонда се шекнал, шо му е, човече. Тоа е, мислам дека најнеблагодарното нешто во професијава. Не се парите, не се вакво така, еј, брат. Ајде, глумци сте вие таму, мислам многу е клише, ама сите глумци го зборат тоа, ме разбираш, вистина, кајве со глумци тука идете, патуете. Еве сега поцрнев, сите мислат дека сум бил на одмор. Ја бевме во Будва и утивата, ама бевме на работа, разбираш, бевме да, да играме представа, фестивал. Ага. Све нормално, нели? Идеш на одмор, одлично искуство, идеш на одмор, идеш на работа и ти се фаќа како одмор. Зашо е лето има плажа. Зашо е лето има плажа и сега ти имаш колеги кои што они на пример не идат на плажа, ама пошто сум нели ѓуптин у душата, и ја без сонце и без пливање и без да се качувам по карпи и да рипам не можам. Без глупости, да, без глупости, без кајак на морето така уловане. И сега и тоа е добриот дел, така и се ај беше се сончеш. Ме разбираш, курте боли тебе. До тиват. Сигурно со авион не идете. Да, 100% авион. Private jet, ја, Мухамед Али. Од гроб ќе станеш. Еве, со ова визерче, ама си леткав. Ама си го леткаш лист прозор. Како? Па бевме со авион, да. Од авионот, мир, си го вози. Знаеш, па се расипа автобусот. Па луѓе сакаат, таму имаш 30-40 луѓе. Па на некој му се прди, на некој му се јаде, на некој му се муча, на некој не му се иде, на некој му се спие, на некој му е галама. Јас сите си ги сакам луѓе. Меѓутоа, тоа е процес низ кој што ти проаѓаш. Тоа е реално со 40 луѓе кога патуваш. Брат, стигаш и првен ти треба еден саат да се навикнеш. Или би еден саат цел ден или, ти треба да се аклиматизираш. На пример, мене ми требаше еден саат, па бегам одма од сите, трчам таму некој морето, плажа, гледам, барам да јадам, да се, знаеш, мојот ритуал да си го истерам у денот, шо ми е, нели? И посем си кулирам, се дружам со луѓе, немам проблем со тоа. Меѓутоа, ете, беше на одмор. Не, брат, не бев на одмор. Знаеш, бев као патував таму, па таму се, таму имаш една грижа на совест, некој луѓе работа ти текна поише од тебе, ти си као, денеска немаш, вечер ти имаш представа, ти текна као. Јас се осекам. Имаш луѓе, не идат на плажа, седат, се спримаат, играм се представа. Потресуе, да. Не можам. И седи цел ден на, у соба и на крај паза е во работа. Е, ај тоа објасни ми го. Кој е твојот? Ајде, ја не знам, беце сум глуп. Кој е твојот изговор? Па што се обземал валјда толку и не знам, е, паника под стрес. Чеки, неколку пати ве слушнав Хонда, од кај ти е тој надимак? Тој надимак ми е оваа прилика го ја користам да го поздравам Александар така звани Чарли од мало, кој што ми го има надимакот дадено за сва времена од трето четврто одделение го носам надимакот, порано трчав. Кој нели мислам порано трчав, се тркавме порано тоа беа игрите. Кој побрзо ќе кој биде побрзо. Ај брат, ајде онде ка не можеш. А кој не може, се а ти видиш кој последен магарац. Последен магарац, не и така дале и цувки и цовки. Што побрзите? Па ја бев доста брз, можам да ти кажам, да не се фалам сега нели као сам и ностоп, татко ми имаше на времето една Хонда, све е со стариот поврзано, доста причи се вакво. Затоа решив дека нема бегање, нели од тоа што ме праша на почетокот. Просто нема бегање, го прифаќам, embrace this. Океј, на крајот од денот боле да ми е Тони Михайловски татко, замисли него некој друг шупак, або пак некој неталентиран глумец. Да, пираш. Да, више ако треба се да пираш. А сакам да сум глумец. Опи, стварно тебе ќе те одберам од сите, веруј ми, немаше како да одберам Никола, Микола, некој не тебе, ни Јоца, ни никој, ни Таз, не дај Боже. Јако е. Јаков не се љути. Јаков не се љути, ова е сега подкаст, нели тоа, тераме. Да, гумна јадеме. Дори прекултурен сум, кажи Жаре. Многу сум културен, воспитан сум. Чекам попата на другите. Чекам, не, иду пранове, иду пранове. Тегот ми треба, чекай, ќе направам тука. Овие ми се, нова ми ова, за рамо ми ова. Измислувам и вежби, морам да ти кажам, и правам глупости.
Браво, Хонда. Хонди, брзи Хонда. И така, на, Honda, и така Honda, настана Honda. На Димакот, брзико на таткоти Хондата. Ясно. И тоа меѓу другото и ми е една од омилените коли. Хонда, е Хонда, ако слушате некад Македонија, пукнете ме за нешто. Има Хонда мотор, татко ми го зема. Али ќе си купам еден ден, тоа е тоа, и ќе го дрифтам пред Македонија. Не, пред Мак Петрол, сам ќе го купам, па што не ми даваат спонзор. Брат, да мислите да си едини Хонда у градот, и да си глумец, и да си глумец, и да не те викле, и силна Тони Михајловски, чичко да ти е Игор Джамбазов, да ти го рекам. А Дело Никола Ристановски. Дело Никола Ристановски, Васка Илијава ми е пра-пра-баба. И они не ме викаат за реклама, да ми дадате на Хонда шедо оче тога. Па ти реши се, кажи, саш мотор, саш кола. Да... Шо зна... Е, тоа е добро прашање. Шо сакам повеќе, мотор или кола? Да, би сакал, ти... искрено, ако не е тајпер колата, би сакал мотор. Да. Много брзо ме дамо имаме. Ши откри више неколку така behind the scenes ствари што ние не актерите не ги разбираме баш, ама ако те прашам баш конкретно нешто што обичниот човек, не актер. Добро. Што е нешто што ние не разбираме, не знаеме за што значи да си актер како професија, да ти актерство? Уф. Што не знаем? Па не знам поема, немам. За вистински, ако збориме за... За луѓе кои што вистински нели пројатни с процесот наречен актер, мислам дека за еден, хајде да кажам, човек што не се бави со тоа, не може да знае болката што ја носи тој еден човек. Болката? Да, јас така мислам. Ако живееш карактер? Животна смисла, во смисла на животот, нешто што го носиш длабоко закопано во себе, некоја тајна, може би нешто што... Нешто што те мачи, можеби е тоа и некоја, можеби е тоа и некоја добра работа. Нели не може да. Чекај, сеш дека ти си го имаш тоа како. Па јас мислам дека секогаш си го имаш. Па мислам така некоја емпатија, на пример, кај мене сметам дека е тоа што јас на пример вистински ги преживувам повеќето од работата кога станува збор за театар. И за еден процес. На ликот? На ликот, да. И не само на ликот, некад на пример повеќе можам да се соживеам со тоа што го кажувам од колега, на пример, другиот лик. Например, во една антагонистот, протагонистот може да го засакам те текну антагонистот, па протагонистот, значи, знаеш, не го сакам секогаш херојот. Аха. Знаеш, а дали тоа не важи само за кога си на представа, него ти важи и онака јас, не, во животот? Не на представа, не, него општо во животот, знаеш. Така, за мислам така дека неискажаните луѓе, да тоа мислам, на луѓето кои што не можат да искажат својата болка, ме разбираш, не, својата патња, своето патење кон светот. Знаеш, просто ти го гледаш светот, јас го доживувам светот така треба да биде розов, нели, или не знам, полулилјаков со црна боја некоја. И сега некој човек кој што работи од 5 од 7 до 5 така работа кој што се фокусира на тоа да има дома, нели, сите се фокусираме на тие работи, да има за јадење, за ова. Така. Основни потреби. Основни потреби, он никогаш на пример не седнува и не размислува на автобуска дур седи, аха, што може да му се дешава на овој човек до мене десно, човече. Која е неговата болка? Која е, што е негова филозофија? Ме разбираш, зошто е он толку тажен сега, свегаш? Знаеш, тоа е, не знам, може... А да не почна го суди... Не, мислите... никако, човече, не. Сега, знаеш што ме тероса те прашам, дали е тоа за тоа што си актер? Па ја мислам или дека... Или си актер за тоа што го имаш тоа во себе? Па ја мислам дека... Ајде да... Јајцето или кокошката? Да, јајцето или кокошката, да речеме вака. Не би го сврстил ова само за актерите, би го сврстил за секоја уметничка душа. Секој од актерите и уметници не го има секој според мене, али повеќето вистински актери, добри и вистински понекогаш, што значи вистински, имаме вистински атлетичар, така кој што вистински живее со спортот, се спрема, ама не е успешен, немал каде да се покаже, ме разбираш. Значи, он ја носи исто болката. Патњата ја носи на светот. Го носиш ти каменот на грб. Тука. Едно е спортиста у душа. Ама не, он станува, брат, ја знаеш колку луѓе знам, мислам, ги знаеме. Он е, брате, ракета, он е спремен, он живее за тоа, он не збори ништо, он мери калории, он, ако тоа е тоа што те одвојува да бидеш професионалецот, така он има болка, он така го напустила некад некоја љубов, така, не знам, изгубил другар, изгубил
животот му изгубил смисла, детекнува, па добил, не знам, да речеме нешто за кое што он смета дека треба да се бори. Не знам, самиот себе си се уништувал, така? Се гази самиот себе си, ти си супер човек, ама упорно идеш да пиеш, да се правиш лом, така и не можеш да избегаш од сите работи кои што тебе те демоните убијају те бато демони, како ви каше овој Србино, развајњуваја га демони. Идеш под мач, како ви каше овој Србино, нове станат хит по Инстаграм и по овакво, ке ти кажам, ке ми текне. Така да, за да се бавиш со ова, со уметноста, у глобала да напишеш песна, така, дури и срекна да е. Треба да сакаш да кажеш нешто. Треба да сакаш да го осетиш. Вистински. Може би болката беше така пресилна да го кажам и треба многу објаснување за општо за луѓето, да. А знам дека ќе ме сватиш пошто го правиш ова во спортот, во еве ова го правиш, сега имате поочигледно потреба да кажете повеќе работи, чим имаш подкаст, така? Тоа е некоја болка што се ја носил, пошто не те слушнал никој, така, до сега. Да. За сите ја не сум можел да ги најдам ти информација. Никој до сега не знае, така, како ти, брат, си се знамачил, имаш супер резултати. Супер резултати си постигнал, а никој не знае како си стигнал до тоа. Дури и оној англискиот термин, како пода ми е соодветен, life is suffering. Такво некоја не патња, да текна, suffering, страдање. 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 Емпатија, луѓето што се поемпатични, да текна, овакво и животот го доживува тептан, вистински, кога ќе го допреш, буквално животот го допира. Мислам, како физички допир му е тоа. За да се бавиш со тоа, треба да носиш таа во себе, таа налудничавост. Знаеш, пошто има луѓе, да, ја сакам да бидам глумец, он ја сака идејата дека ќе биде познат, дека ќе игри у театар, дека ќе го гледаат луѓе. The byproduct. Знаеш, да, да го купат. Јас искрено, не, искрено, никој, не знам, може многу малку луѓе знаат, но сакам да бидам дел од алтернативата. Што дойде... значи тоа? Па тоа значи да не работам у театар, да не бидам нели мейнстримот, македонски народен театар. Актер, ама да бидам нели фриленсер, повеќе да немам на себе. Па види, тоа го имаш негде кај на страна. Тоа е у Македонија, кај нас има сонда за постојање. Кај нас се запосли, се земи кредит, дете во станот да го купиме, ме разбираш. Во Холивуд никој не те запосли. Не, во Холивуд тоа е друго. Холивуд порано многу го сакав. Мислам дека е Холивуд да шит. Спосна сватив дека тоа е све нели еден дел од пирамидата која што ти треба да ја продадеш душата на ѓаволот, не знам колку од вас верувате у тоа. Али ја попочнав сега да се бавам на време од денес, да. Успешни луѓе кај нас. Е продал душата на ѓаволот. Знаеш, и почнав да забегувам евка. Ајде, факол, да ти имам добро уредо, тоа е Холивуд кај нас. Тука се ти ги знаеме кои се илуминатите, нема врска, али кај нас што. Ма чека, ова нели е само за филм, нели важи тоа? Зашто филмски актер кај е запослен? Види, филмски актер брат у Холивуд не ти треба ни да го запослиш. Сидеш, снимаш 5 милиона, после му отвара се бичара мови. И тема тера бизнисот, друже, една кола Тойота, некоја Хонда Монда ова, она што е да електрично сеа шемата. Две-три згради инвестираш и брат си завршил, брат. Не, али у Македонија? Брат, збориме, идеш на филм, снимаш, ти здраво, снимачки ден, не знам, 300 евра ти вика, као сега, што луѓе 500 евра, нели као е, некоја стартна. Тоа е за тука збориш? Да, за тука, као луѓе која зима, збориме за 1200 евра снимачки ден, тоа знаеш, а паѓаат у несвесме, разбираш. Са много е, тоа е да бе сајта, тоа е исто. 10 снимачки дена, 12. 10 снимачки дена, по 1212. Куча на година си долу. Много тешко. Тоа е за пола сендвичара, као нешто мало, онака веганско нешто да отвориш. Ти тегна, на хондичка на стар. Хондичка на стар. 6500 Civic Diesel 2.2 од Швицарска увезена, не е многу бича. Тайпер 2008. Тайпер 2008, дизел тајпер. Но ми се свига ритамо, бидеме сериозно. Па да. За овој бран. Се враќаме на сериозност. Life is suffering. Пол на Хонда. Види, ако него, така и за во спортот, и дури такаш да бидеш нешто друго, освен глумец или не знам, војник или нешто шо и да е, пак треба да имаш, да го носиш тој момент, та болката на светот, као да ја разбираш. Нели, гледам вести, не гледам вести заради тоа што, не знам, ќе добивам информација дека таму некои деца, да... Нема да јадат, а јас стварно не можам ништо да направам околу тоа. Мислам, понекогаш тоа, жена ми се разочарува од такви работи, као ја фаќа сериозна депресија и пробам да ја кажам дека не си суров човек, ако не се чувствуваш у моментов сега со тоа, напротив, ќе се пошандрцаш. Сам и се бавам со тоа, еве, можам да споделам со вас исто тука, дека не знам која работевме, ничија земја. Брат. Ничија земја представа до истот филм, што беше? Представата од филмот, да, брат.
Ај знам, мислам, имавме конфликт. Со Босна војната прва, се... така, нема веза. И сега ја ота што им се дешава на Србите, успоредба со нас, така? НАТО, МАТО, вие се скаруваат Босна. И почнувам да гледам документарци. И не можам да спијам 4 месеци. Сам гледам деца 17 годишни дечки онака со седам дома и плачам, мислам, еве што е разликата? Нели сега некој ќе гледа, ао, педарче, ти текна плача. Сега ќе... Дечко, ќе ти го пуклам носот у секое време, разбираш? Мислам, седам и плачам за тоа што... Ја, откај знам, бе, брат? Откај знаеш, бе, ти како е да седиш у бункер ваков и бау, гранати да рокат? Како ја ке се чувствувам на 17 fucking години? Ја на 17 fucking години се трескав од земја. Се да, фаца, се трескавме од земја за дома што не ни купиле... За изобе за телефон, а бе, ке цове дека ќе поправим мај да ти... Не сме биле до толку јебата полиранти. Не сме пак. Баш бевме прва генерација, втора генерација, можам да кажам, пред нас имаше доста кул дечки, кои шо бевме баш по-кул фаци од излезени од Јосиф Броз. Тоа го тврдам. Со сигурност, али брат, како ќе се чувствуваш бе ти со тие луѓе? Како ќе се како јас ке дојдам до еден стадион, да можам да се чувствувам со дечко, младич, притоа ликот мој има 19 години, ќе пуни у септември у представата, вика. Значи нема ни 19, ја бот има 18. А нема го доживее септември, веројатно. И лежи на мина у еден момент, сегаш. Е, и морам да ви кажам... Не, тој го грубиш. Да, не, у еден момент. Тој што лежи на мината беше еден колега Никола, се откажа представа, бла, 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 long short, како да беше тоа, long story short. Татко ми влага у замена, играм со него представата, една од појаките моменти у кариера ми е, тоа ми е. Очекај ова, мора као тема да го пишам. Да, тоа ми е, као татко ми влага у замена у ничија земја и он го игра Босанецов на мината. Човече, има реплика у еден момент, ми вика, еј, Нино, поздрав, ке се видиме, ми ја фаќа раката, дај. Однака, LGBT момент ме јумени жара, ова беше да го искористам моментот да го допрам за рака, брат. И као, и уште трае, фаќа и стариот ми вика, еј, Нино, и сина, не преј глупости. И сеја, бе, фак оф да те, мислам, татко ти вика, нели целава прича, и ти експлодираш од емоции, брат, пошто ти тука соживуеш со тоа, татко ти еден ден доле седнат, болен, нели, не дай Боже, не знаеш што ти носи живото. Да. Али секако ќе присуствуваме сите на моментот со нашите, така? Па, дай Боже, фак, ние да присуствуваме фак, не они. Да, мислам, така, фала Богу. И се, јеботе, глумиме, се сежам и као, и шо, и шо, ја, онака, шокови доживуваме, разбираш? О, усред представа седеш. Да, мислам, види, тоа е представата, јас со Никола исто го играм тоа, да те кога со друго е... И тука, да, тука може би треба да се форснеш да ти дојде, нели, по... Да имаш по-голем момент да го доживееш, да го преживееш, пошто нели глупо звучи сега, тука плачам. Пошто тоа звучи као, нели, ај сега, да, и тоа е моментот кај плачи сега, хунда, например, ја да ти кажам нешто емотивно и да земеме да се размиздриме тука, као на подкаст Майк Тајсон, кој што му кажува на овој, and you have to go, и овој плаче ти текла тука, и све е кул, све кеш као, све е кул. А ја да почнам да го правам тоа со тебе, ќе биде ка, аха, глуме, се текне сеа, па нели, форсираат, види го. Сегаш, седнеме тука да си кажаме две-три животни причи, ситуација, ќе си плачаме, брат. Да, стварно е така у текстот, и сега Хонда плаче. Да, и сега, мислам, и сега ликот плаче, нели? Фати го за рака и плаче. Не, и сега, например, индикацијата е тоа, да речеме, он го држи за рака и нема сега, да, пример, плаче, меѓутоа, брат, како? Како двајца луѓе, тоа е работата на нас како актери и режисерот. Се како вие, како ќе решиме ситуацијата, така? Да. Дали го фаќа за рака, дали него, да, така? А, како те да допира ли ова? Да, како да комуницираме со публиката, така да осети публиката. Сега мене на пример нека тоа не ми било никако траурно. Али сега јавоте ме фаќа стариот за рука, се вртам и го гледам стариот притоа. Ете тоа е разликата исто помеѓу мене и луѓето што се како мене глумци од некој човек што не се бави. Човечу да, моментот да. За него тоа ништо не значи. Па и дури кога ја гледа представата ништо не значи. А имаш луѓе кои што седи и се вика леле татко и син. А, ова. Имаш некој кај, а татко и син, еве го овој Вомаровецов, со овој неговиот Вомаровецов се држат за рак. И што? Го бутнал тука да игра. Ме разбира. Пази, тоа се двата... А ти го проживуваш. Абе, ти го не да го проживуваш. Ти се разбаеш на чуре сцена. Абе, ти ме викаш на подкаст, ја викам, чекај, така правиме да биде убаво. Тебе ти нема разлика, ти си тука на мината. Мене ми има само тоа смисла, разбираш. Тоа тега има смисла у животот. Нема смисла, дури ни син ми нема смисла. После шоке, во моментот. Стварно нема смисла, брат.
Стварно, мислам, нема никаква поента, брат. Немаат моите не се тука, јас сум таму, јас сум тој човек, јас сум Нино, јавоте. Стварно, вистински сум. Сега некој пак ќе гледа, ќе рече, да бе, да, зиме кур. Нино, бил, но... Кур да ја. Кур да ја. Чека, за, морам те прашам, дека многу убави теми ми спојуваше, ја лично се интересирам многу за тоа. Муабетот со емпатија ми е, значи, 100% познат. Тоа. Јас се сметам себе си за многу емпатичен. Дај се, Бокча. Ти не знам. Ја не се сметам. Осекање енергии на другите, знаеш ово, но, ама се, знаеш што сега те прашам? Ја лично тоа си го сметам како, како супер power, како, како, да? Како мок, како да. Скриена мок така. Во себе, што можам да емпатизирам со енергија и со луѓе, со што и да е. Ама исто така сум свесен дека тоа си има некаков резервуар у себе, како да, дел од животот е. И како и со тренинг, како, може, са јас сум таков, консесум методичен, прогреси, сега кревам 10, утре кревам 20. Така и ова, сакам да го одмерувам, да го пазам, да не го... Да не ти се прелие, пошто постојам така, више ќе станеш агресивен да према светот. Или да не се истроши, или пак, да не... Ја најчесто станувам агресивен према светот и према обществото. Еко, сакам да го гам да. Како способност, да. Ама не ќе ни да го претерам со користење, така. Оти тешко станува за спрување. Абе, ме боли душата, сабајле не можам да станам. Прашањето е... Како ти се справуваш со оваа вештина, со оваа моки, што се вика? Имаш ли некои техники, си взимаш одмор, некеш да осекаш се за не, како... Тренинг. Тренинг, дефинитивно. Тренинг у смисла... Тренинг, тоа е у спорт. Тренинг, што по-напорно, што по-физички. Ја тренираш ова што збори или тренинг, ти тренинг? Помага? Тренинг, тренинг. Тренинг физички, онака 15 километри, 10 кила тежина, шумичка, 200 елевейшн, и пцуење, и пцуење, и лупање, и вриштење, и плачење, и и вадење на демони. Ама демони до лежење на земја, онака до онака жена ми до млечна киселина у тело, пукање, завршување на болница со инекции зашто дечко си се префорсирал од вежбање. Чеко да ми одговори живот на прашање се. И кога ми одговори зашто ја тренирам двака цел живот. Брат, и ја не сум не, а пази, се бавам со спорт цел живот. Све и нормално ти текна, да речеме, театарот, креирање, танцови, читање, книга или некое дело, нешто што работам во моментот, тоа ми помага, али углавно, the shit ми е тренинг. Физички. Сега да те прашам нешто, извини. Словно. Вау, повели? Фала ти за ово. Повели друг пат, нема проблем. Мислам, тоа ми е некој. Кога го свати ово? Шо едно време не беше ти вежбање, трчање, прајање. Не бе, а знаеш дека тренирав цело време? Знаеш дека се бавам со спортот дете? Ти средна веднаш пред театар комедија гледав Пастови пред премиера 2016 година, беше од вчера ми добро, да. И ти пред ова, е, кај си бро, педере, да се видиме, ајде, ајде. Само да знаеш, почнам да вежбам, ќе го јадеш курот, хахара, хихири, да. Капуера или нешто што беше. Капуера ми беше заднја што тренирав, последно тренирав капуера. Да знаеш, немој да мислиш дека не вежбам ово, да, ајде, ајде, да, толку. И посем, среќавање ја на полумаратон, лани, со трака. Ајде, ове, може ли да ти кажам со, трак, со маратонот што се деси, колку? Мислам, да ти раскажам понатаму овакво, много јако ме ја причата. И трчам, ја и го гледам, и му правам од едната. И ој се врти, и го гледа тој со мене што трча. И не знаеш што се деша, и му кажем, те бараат. Вристање. Само што почнува 25 секунди, кај се педере, у трча, ја, добар ни за, ајде шопе, избера, толку. Него прашањето му беше многу на место. Кога и како да, со спортот, као свати у ствари. Кога го откри да кажа ова ревелешн на томе што смислата на животот. Да, не мене ми од смислата на тренингот што престанав да ај подкаст ова е и треба да бидат вакви подкастите и треба да знаат луѓето работи. Јас башка сакам да го да речеме да зборувам за тие ствари. Сметам дека е доста табу тема кај нас, ќе ви кажам што. Конзумирањето на недозволени субстанции те права да бидеш тотален кретан, не си фраер. Океј. И во моментот кога ќе прекинеш да пиеш алкохол и да конзумираш хемии, сваќаш дека почињам живот за тебе.
Знаеш како ја тренирам прв спорт ми е гимнастика. Карате, фудбал, кошарка. Ватерполо. Капуера. При тоа сум активен точак, возев многу доста долго време со двајца мои пријатели, со Лази и со Симон. Значи, понака 50-60 километри дневно, секој ден, водно, не знам, возење ствари, работи. Тоа досредно се бавев, досредно со спортови цело време. Ама сакав да бидам и мангуп. И мангуп, и сакав да правам други работи во животот. И мислав дека тоа е фраерто. Текно, и мислав, всушност не, всушност мислав дека тоа се опирав дека не е getaway, дека драксот не се getaway. Аха. Тоа ж бев као, не, ова све е spiritual shit, бла бла бла. Океј, океј, дечки, ќе зборуваме за тоа ако сакате. Некој работи имаш што за spiritual shit, ако си ти spiritual, така, ако си ти кон тоа настроен, можеш да го постигнеш, нели, без тие такви говнари. Да, да. Брат, кога пристанав за вакво, кога го добив син ми, кога пришив да се го сменам начинот на живот и кога сватив дека не си кул, ти текно е ако се драксаш и пиеш, ти текно е... Еси too cool for school. Too cool for school, да, онакви шеми, бевме такви... Идиоти. Такви идиоти бевме, реално. Пришата ми почна кога сватив дека ја човече, 15 години е гимнастика, пази што ти изборам, гимнастика, карате, тоа се по 3-4 години тренирање, до жолт појас, нешто малце така, бел си земал жолт, си имал можност да постигнеш работи. Веднаш веднаш како еден доктор Вучи Долов ми рече, ти си за спорт роден, човече. Ја бев као, зашто не се бавам со ова, те текну, ама много го сакам театар, мислам, много го сакам театарот и таа борба помеѓу дисциплината спортска и ова откаченото, вау, ти текна. Тоаш театарот и глумата ја доживував као фри спирит, знаеш, као свет ја дозволен. Да, сушност, мораш свати... таму за... Да, сушност, не, сушност, дисциплината е таа која што, нели, те прави тебе да бидеш слободен, дечко, да креираш за ти. Пошто ја кога ќе се направам лом утре дента, мислам дека сум прекреативен и станувам, те текно е да ме пишувам некоја песна или цртам нешто, цртам, правам работи плюс, не е само глумата, те текно е оверол, затоа ти реков преска за уметниците, артистичко, да. Буквално така се осеќам, како еден артист кој што сака да креира еден уметничка душа, мислам колку и да звучи ова клише, ама тоа е тоа. Денот која решив да се откажам од работи, денот која решив да не ги забавувам пола луѓе у град и да бидам ти текнуја прва ударна бригада за сите забави што ќе се десат и деме како не пройде без мене забава, леле, ќе застане светот. Да. Не, брат, Хонда всушност преовлада ти текнуја тој момент, тоа уличната, тоа, знаеш, мислам, колку и да зборам, ама некоја филозофија, ама. Али Александар е спортистот. Александар е тој што чита, Александар е тој што сакам да водам тефтер со тоа колку работи сум направил, колку ваква, ама пак не сум целосен у тоа и ова ми е најново, реално. Стеги си ставаш сам. Па не бе, многу сакав за луѓето ти текне другарството, ова да бидеш, она. Не, брат, дисциплина се излезе на Инстаграм, као 10 hours of work, 2 hours of training, 8 hours of sleep, таму како е да му беше, бла, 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 if any, text you, you matter. И баш ка се имам фамилија, и баш ка се имам фамилија, семејство, мислам, нема шо попрво веќе. Не, тоа, е, тоа ти прво. Викам шо... Ти текна као, да. Нема второ, и тука имам голема борба, нели, тоа се демони, така сакаш да, нели, еј, дали да бркам ова, дали да бркам ова. Углавном, овој мајндсет и тренингот го сватив, која почнав, која вистински имав кризен период у животот. Сакав да излезам. Брат, сакам да излезам. Како да ти кажам? Не, да излезеш, да излезеш у град, да излезеш? Лом. Да се напреш лом. Масакар? Значи, ајде, не знам, што да ти кажам. Шишето од тука, у око, овај. Субстанциве, у уши, онака. При тоа стабале тренинг. What the fuck? What the fuck? Повраќаш изгорен, 4 дена седиш кон мртов. Јас сум тренирал секогаш. Секогаш. Али, сум имал и депресивни моменти кај што сум бил... Брате, 2 години пред маратонот, ништо не прав. Кога се роди Матео, бев онаков у пулс, нага, те текна све, фул, онака, ептен, лудило, пак, дури почнав да пијам протеин, онака, внимава, аминокиселини, идав на тренинзи, пливање, трчање, трчав тогаш, се спремав, многу сакам триатлон, и се спремав за тоа, знаеш,
следната година, следната година, следната година, следната година, следната година. Не, доека не престанав да се правам лон, аха, и доека не престанав парите да ги трошам у град, да излеземе да се направиме дипла и ова и она. Не, брат, идам, уплакам, баб, 2000 денари котизација, идам, купувам, шо треба, панцер, дај, кошта, ляля, 5000 денари, кошта 6. Јебате ги потрошил петок, 5000 денари, ќе го купам, тој па макар и да не вежбам, кога ќе го гледам, ќе ми текнуе дека сум свиња, ама добро, барем не сум ги потрошил на алкохол, на коцка и на дрога парите, него сум ги потрошил на здравје, на нешто што ќе ми донесе подобар менталитет у глава, мислам, подобро гледање на работите. И можам да ти кажам, релативно оваа филозофија ми е 2 години ме вози. Може и повише, не пијам алкохол, например, много време. Много си ослабен, задњи бъде. Да, вежбам, мислам, дечко, колко изгубивме, чекай се, преплатив, имам 200. Сам, пази, па го тръгна од рака, до преска 200. А не, много е, толку е добар, шо он... Новиот спонзор. Значи, ова е най-новиот watch, брат. Не, на Honda. Honda watch. Ова гледа гостив, тука ме брише. Honda watch. Пред 2 години, да, кога решив да се откажам од работи, од начинот на живот, и да го вметнам мојот вистински живот. Мојот вистински живот почна кога почнав да се бавам со спорт, кога се пријав на маратон и стрчав 20 кец. 42 фатили? Не, сакам се тоа ментално... Ајде, да, не знам дали, пошто имам време да се спремам реално до маратонот, пошто трчам право, не знам дали сакам да бркам подобро време од минатата година на 20 кецот, или дали сакам, да, сакам, брате, да го истрчам, не бев задоволен заради тоа. Колко идеш? По-добро имаш ти од мене? Па ти после мене имаш завршено. 100%, па ти тамо ми помили, ми правиш овака и по... дека скинав задниот километар лист од руптура, имав внатреш на вакво, заради тоа што 4 недели, значи слушай, се спремам. Ова беше... Сеја, 22-ра? Маратонот. Задниот што беше. Да, маратонот, 22-ра, пред тоа почна мојата сага на спремање, сам... Првин трчав е 2,5-3 километри. Индианец. Да. После го купив панцерот. Прв бере го купам панцерот, трчав со дрво у шума, те текна на грб. Мислам, ова ви го кажувам, стварно хардкор глумев. Мислам, тоа ми беше поентата. Разбираш, да го вратам назад, вистинскиот звер у мене, разбираш. Се осекам као звер. Да, ќе речат луѓе, хај, звер. Се осекам. Као звер, имам филозофија дека човекот, мислам филозофија што сум ја слушнал, дека брате, ако не се осетиш као звер, барем до 50 години да го имаш тоа чувство, брат, нема да газиш за ништо у животот. Така, тепај. Да ми извиниш, курот нема да се дига виша да тем на 40 години, нема да имаш желба за секс дома со жена ти, нема да имаш, да, шо да, се свинеш, да се ти нема да можеш да го, да му бидеш пример. Нема една да од можеш. Големите... Онака, хајлајци во животот, водилки ми е тоа дека Матео сакам и ми вика, знаеш колку ме кејфа никој друг. Тато, дигни ја мајцата. Пу, му се стегам. Он ми е другарот што ме хајпа, брат. Јако, другарот што никад го немав да седи и да вика, ајде, пицко, 300! Свега, мислам, јас сум тоа. Ја, например, на другар ми му купив, поздрав девал, ски ти кажам кој на гудацот, му купив протеин, го фурам, го сакам тоа да ни биде шитот, ме разбираш? Сакам да ми биде шитот тоа, брат, дојди, трчаме, брат. Сакам некој да ме стане, да ми рече, дојди, свиньо, стани, ајде. Јас сум хайпер, тимер сум, онаго, фептенс, хайпмен и тимски играч. Може и да не бидам, знаеш шо, една филозофија кратка. Не, нели кај е тоа, не носат сите униформи, сите супер-херои, бла-бла-бла, али пази, не може, сите сакаа да бидат Бетмен, не сака никој да биде Робин. Немам проблем да бидам твојот сайдкик. Пошто, брат, херојот не може без сайдкикот, брат. Тачно. Факин херојот, иде дома кај жена му, иде дома кај швалерката, иде дома кај Бетмен, кај Робин, така... Може сакаат они двајца, има љубовна прича меѓу нив, на него му се жали, така? На кој му се жали сайдкикот, бабра? На никој. Он трпи, сайдкиков трпи, разбира. Значи, сега да кажам, можам да бидам и капетан, али можам да бидам, ако си ти боље капетан од мене и лидер, брата рамо до рамо, идеме заедно, газиме, ќе ги убиеме сите, брат. Army of two, ме разбираш, идеме да ги пегламе. Листот и маратонот. Листот и маратонот. Пази. Значи, се спремам. Сагата почнува. Ја трчам, купувам ова. 4 недели рече пред месец. А не, ова 2 години се спремам, пошто го пребаци 2001. 21? Беше. Да. Сакам. Тит,
Ама тоа ж бев ушел, нели, процес на одвикнување од све едно друго, многу гаден период. Почињам да трчам, викам, готово 2022, тоа е трчам 21 километар, нема шо, нема, значи нема нешто да ме запре. Сам година дена трчам, на пола година, веќе година и пол, така, трчање само до 15 километри, строго, со тежина почнав да трчам, успони нагоре, шпринтови, гледав, никад не отидов никој да прашам, ништо, све сам, сам, ќе се изгориш. Ако, дај да видам како човече мислам. Се заебеме прво. Дај да се заебам. Секако сум заебан, брат. Ке имам повредена кичма, игла ми има влезано на сред представа. Колениците од собракајка скршени. Значи, што да ти кажам? Главата расцепена. Потрес на мозок. Глава, небитно. Пази, што се дешава? Се спремам. И го изтрчувам првиот 21 километар. На тренинг. Да. У Србија. Идам со цариот, имавме нешо, као прв пат трчам 21, викам сега, почињам, од таму Дорчо, кај шо беше, до Београд на води и таму назад ја направив цела патека, па шо нели гледав. Предходно не размислува, па и да гледав ушетање од каде, нели тоа е една... Не можеш така, брат, уствари. Не можеш така, идам сега и трчам. Тоа можеш на 20 години. На Форест Гамп. Не, на 20 години можеш. Станувам, трчам, се правам, лом, све утре ден та трчам, ништо не ме, ама после на 30 дни не можеш. Извини, ама стварно не можеш. Поготово ако си се уништувал нели себе си, упорно телото, место со добри протеини, со ова, со она да го храниш, ти си го хранал со тешки глупости и токсини. Како и да, на коленице клекнување, плачење и врештање. Жими све, жаре. За што? За првиот 20-кет. Сматив дека можам. Ама чека, ова е неофицијален. Неофицијално, неофицијално. Тренинг, километри, да ги помени. Стигам и сваќам дека можам. Ти доаѓам до овакво, сваќам дека можам. Готово, све и се више продужам све. Идаме у Охрид со една екипица, двајца другари, Диме, Никса, као Кајача, Мајача, ги знаеш меѓу другото, затоа ги кажувам вака со имиња луѓево, пошто ги знаеш. Со Климе и со Никса, со Ника. Со Ничи и Климец. Кајак, супер, шема, Охрид, леле, викам, 4 недели пред маратон, па и пливање. Па и кајак. Тоа, идам у Скопија, трчам, нели, петки, нема 20 кецови, имам луѓе со кои што комуницирам, Бојан има истрчано, поздрав, Пикси го знаеш исто, може, пегена генерација постар од нас. Абе. Пикси го знаеш исто. Као, цаци, ова е, не знам, да... За десетката се зборевте дали за штафети да правите? Не, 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 за као што да направам, изчилај петка, трчај ти тек на сеја, кој шо нема поголемо искуство. Нели собереш искуство од луѓе? Демек нема одма на 20 кец? Не, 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 која ќе стигнеш, нели, као пред тренинг, пред тркава на 20 кецов, да не трчаш 20 кецов, нели, да не се простираш. Пошто јас сум Џукела, нели, ден пред 2, во 20 кец, нормално, кој да ти каже? Ивана. Да. Кој да ти каже, кој да ти каже Охрид каснување? Не знам што, пајак Шкорпија, јас сум малце поалергичен, ногата, токава, две недели завршувам на инекција со штака, полудувам психички дома за тоа што се уште две недели до визер, брат. Ла... Визер и викам не. ОЦР, првиот ОЦР Леунаво го испуштив заради тешка повреда на колено на представа. Не можев, имав токаво отечено, вака, бумбар, токаво. Тоа е многу полесно од маратонов. Ама да, ама коленото, джигер, джиги, не можам да станам, маратон, овој ОЦР-от трча, го трчаш утре. Ја, вчера повредам, детегна, задутре лом. Што, вака, нема везе. Ме каснува. Две недели лежам, за две недели знаеш што се дешава. Стомакот, газат надоле, нозете уаут, нема вени, нема ништо, баба сиди тегна, краставица тешка, депресија. Абе, не можам да трчам, не можам да одам до вецата да се измочам, не можам. Ми проаѓа за две недели останува. Ја на кеј, следна сцена, трчам, петка, и сваќам дека не можам. За 20 кецов ова? Не, не, не можам петката, брат. Да, бе, панал не, бе, не можам петката, бе, пробуваш тренинг. Депресија ме утепа, бе, чуе. Е, тоа ше тој момент, како нели се справуваш која ментално, тоа ше тренингот, нели што ти викам тренингот, тренингот, тога ше правам мини... Го изгубив, ама правив јас секако таа нервоза ја пукам у склекови, например, да речам. Ама што ти брка тебе склекови, ти треба трчаш, нема на раце да одиш. Пулсо да го кренеш мозок. Нема, не, ти, то нервозата само. Ти само седиш и правиш таму 200 склека, 300, правиш дома, пошто имаш време, некои 2 сати. Седиш како дивјак таму, пошто си нервозен и лют на светот.
живот, пошто некоја ебана осата катнала и ногата ти е толкава, ти се спремаш две години, цела животна филозофија ти пропаѓа у вода, си викаш ќе почнам да се драксам и да пијам, ова е знак. Као, јебе спорт, брат, сум тренирал све. Е па еве прво. Аве прво. Што се? Што се? Така е. Тоа е тоа. Едно е води, ладни, све терапии си правам, нели пратам тоа малце само сум у тој поглед. Пратам Вим Хоф, Мим Хоф, како да заздравиш побрзо, рекавери едно друго. Океј, доаѓа вакво, не го трчам. Не веќе трчам, го трчам. Меѓу другото се видовме, нели? Не знав, немав поима за геловите. 20 кец никад не истрчав со гел. Па не јас. Да, ама чекај. И се сфатив дека пошто сум повреден ќе земам гел. Аха. Као, пошто сум повреден, нели, пошто не можам ни 5 километри да истрчам, у меѓувреме трчам овие две недели, ќе земам гел, човек шо, гел, голја купи кокаин, брат, у земји, баб, две штрафти, извинете, вака, ама, тоа гелот, што е, бе, брат? Тоа ја, да не... Факте пролив? Не пролив, бе, срце ќе ме пукнеше, башка, не знам кога да го испија. Ти кофеин, таврита, го се земам. Абе, тоа, брат, урокање, ја, пази се, трчам, пази се, ја истрчав 15 километри и не се напив гел. И на 15 се напив. Као брат, зашто ме хондака? Ама нама, кој да ти каже, Ивана, разбираш, нема. Само укси до негде. Посем си треба човек. Си индианец. Па би, извини, ова е глупо што го правиш, друже, не разбираш свеку. Окей, рокање, брату, на 15, на 17 ме удара. Така, нели тоа маце дур те стигне, дур све едно друго? Така, 5 минути. Еј, ама чекај ова, чекај, ама маце, не, чекај. Абе и другово, не осекам, немам снага. Две. Два гела? Две. Две гела? Две гела, ги правев, ги пукав, ги удирав таму на лице место. Срам, не срам. Ама знаеш како, луѓе, чекај, како го доживувам тоа со геловите? Дека си нежен. Као ти си... Your weakness disgust me, ти текнаја, ти текнаја, као, ти си толку нежен, ти си гел бија, ти текнаја, као. Не, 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 и го гледам бос, сега го ти ја удрам една, бе, не ме демотивирај. Абе, господен, зошто ми... Тој не измачал бос јо. Абе, ајде, бегај да ти јам, ја трчам таму, тој до мене, дедото, застанам, кенце, кукот му крка ме преминува, брат. А ти знаеш га цел трчам? Еј, брат, ке го скинам од малаје. Тој може и на 42-ката пред мене беше, брат. И ги пукнав овие двава гела. Леле, која ме отвори на 18, на 19. На 19, нели, десно се врташе и тука кај рампа. Од рампа десно беше и финишот беше шприндот. Од таму до таму, брак. Од Тутунски десно, Сојел, градска. И ти пред овакво е на тебе 650.000 кубика Сузуки Кавасаки. Минџа, минџа. Ето ми се деси. И кинење мускул, брат. Of course. Па ти шпринти на кај? Абе, брат, вака сум седал, после ме пукнаја, после маратонот ме удри мене гело, брат. Торио. Не удри гело. Па така шит, оте тоа. Целија вој момент беше за да каже колку го истрча. Оу, сати, пес, девете, нешто беше до са или до два, така нешто. Имаш испод два и се мислеш, бе, дали да идеш на... Да, се мислам дали да идам и дефинитивно кидам на... Најверојатно кидам на полу. При тоа за две недели беше ОЦР-от со скинатиот мускул. Трчав 12-ка ОЦР, вака како сакат, ама пошо ме фати ина, тоа е мајнцетот кој шо го сменив. Минатиот пат те пропуштив за колено. Брат, овој пат. Ти после Скопски трчаш после маратонот отидов да трчам, после 20-кетот ОЦР. Со ногата, со джигер, со све. Беф и на лекар, тој па еден лекар, поздрав друже, не знам како се викаш, ке ти го кажа в името. Влагам, му викам, ногава, жаре ногава, балон, брат. Исцепано тоа, лом направено, брат. Му викам, друже, не можам да одам. Што правиш, му викам, трчам. Па не може ти така да земеш да трчаш. Јас сум еве спортиста. Абе, чекај бе, друже, шо збориш, бе, будало една... Па ти ме знаеш, викам, ја шо правев, така? Пошто јас стварно почнав по-добар процес, нели? Ме заеба, ме касна оса, јас сум малер за такви работи, тоа мора да го знаете. Но, докторот го знае ли тоа? Докторот не го знае, после му отидов преку пријатели, нормално, македонската, така? Мораш пријатели, за да те... Пријатели, за да те слугнат, сериозно? Не те сваќа? Па ме зема да... Тогаш тек листот и ми вика, ти имаш вика таму руптура на мускулните влакна на десниот лист, искинати ти се длабоко, не е много големо, меѓутоа вака е како цк. Боцно. Изцепале, боцно, знаеш како да си... Јасно. Знаеш, онака малку си го процепал, ама длабоко. Брате, искинато ти викам, прекилчиње ударање, брат.
Потење поише така, сега, ке, сега, да, ке, да. Ке те чуат луѓе, ке мислат дека ради гелчињата се скинал мускул. Така? А не, тој гел требало се на 5 километар. Не, не вака. Не, тој требало на почеток. Не вака. Не, не вака, апсолутно. Затоа, например, сега сум на подобро, нели? Со тоа, па сега веќе и тоа ми порасна. Те текна. Не. А, е, гелчиња луѓе, не. Тренинг, исхрана, која трча в првата десетка, морам да ви го кажам ова, халк. Еко, ранинг, бла. Се спремав. Тоа ми беше 2021, не трчав маратон, трчав 10. Ја. Са бајлето. До 4, пошто сум инсомнијак меѓу другото. Легнувам до 4, така станува со 9 тренинг регулара. Вкорс се знае, се разбира. Фонда сем пејс тука зна. А, пукање. А, маргарин мачкање. А, майонез. Три баклави, чипс. Карбало од бедечко. Чипс, мипс, а бајле станувам киселина у ВЦ, седам, жена ми вика, ајде стани да те возам. Не, идам, бе, вика. Стигам таму на вакво, стигам на ова, на трка. Тој там. Как, растегнати. Трча, гелча, мав, се мава. Ја вага, седам, бе, гледам, викам, црни јацо, црни јаране, кај си дошел одека ти јевам ја. Не бе, некев да трчам. И ме фати киселина, повраќав на десетката све, ама тоа е мојот процес. И така научив и за гелчињата. Учиш од грешките. Да, најдобро, учиш од грешките, дефинитивно. Така, да, и тоа е тоа. Ти ке трчаш 42-ка? Мене многу ми се свија тој потек, морам да ти признам, али дефинитивно би одел на брз 20-кец. Освен ако не се договориме, сега постам подкастов да влезам у екипа со вас, ама ке ми треба трчање со вас. И тренинг. Секој два пати до три пати не ја трчаме шо. Да, е, и кросфит последно ми успортовиве, најзадњо ми е качување, што тренирам од ова карате, марате, зашто кажав, качување спортско. Кај идеш онде у... На болдер бар под Кале. А, болдер качување. На болдер качување плюс, на карпи сакам, ама не можам да, на карпи со луѓето кои што треба сакав да почнам, не можеме да, нели, да се погодиме временски ова, она сакам дури и тоа да полагам. Да се земам, извинувам. Јас карпи го сваќам оноа алпинизам бе. Алпинизам за... не. Фри клајм што се кажа. Тоа е болдеринг и фри соло постои сранје. Не соло, знам, само да ме сведете што зборам. Јажиња и планини. Јажиња планини, јас сум сега моментално на вештачка карпа, спортско качување е болдерот. Тоа. Значи се што е затворено типе. Тоа би сакал јас да го пробам. Жара, вистина на карпите не би сакал. Ќе сакаш, веруј ми. Таму тренираат за да може да идат на карпите. Али, пази, има, јас, например, сега сум на ваква први сакав многу да е со природа на карпите. Сега, да, со лесно, сега многу повеќе откачев, бидејќи многу, некако повеќе ме завозе спортско. Може е пократка дистанца, али па има некои техники кои што се различни од алпинизмов, нели, па алпинизмов, тоа е, брат. Исто друга што е спортското? Спортско тоа е ништо, почињам од тука, така треба се качам до декате текнуе. Вештачка карпа тоа е. Спортско карпа текнуе. И што побрзо ќе качиш. Што побрзо ќе качиш тазата тука, вештачка карпа, кратко трае вајде. Неколку факјалишта. Неколку факјалишта се. Имаш и спортско брзо качување со јаже на ти. Евра, што е тоа? Брат, тоа се исто многу ми помогна сега во овој некоја етапа, веќе не знам никоја етапа, пошто не водам тефтер. Не водам никакви такви работи. Многу ми помогна да се осознаам себе си, до кај можам да отидам. Реално, брат, кога ќе се качиш на карпата, друже, можеш да бидеш најак тепач у градов. Можеш да бидеш најакиот мафијаш, можете да бидете. Дечки, кога ќе се качите на карпа, с алпинистички зборам, со истражување, со јаже, со насока обезбедување, со... Па и фри соло, без јажење, не ми глумете мафијаши. До тогаш, се до тогаш не глуми мафијаш, можеш да убиеш 200 луѓе, тоа не ми импресионира. Као, не ми импресионираат више тие као работи, многу е јак, ти текнуа порано низ град, моторот на едно, као, и појака работа од моторот на едно е ова. Тоа моторот на едно е си глуп, со моторот на едно низ град. Нема да те прашам, ако гледаше филмот. Оној фри соло? Фри соло? Да, брат, како мислам, се обседнав едно време со тоа, не... Не, знаеш шо, има еден пострашен дечко... Слушай, има еден пострашен дечко, сега у моментов името не можам да му го кажам и не би било добро да земе да гугламе, надвор ке да го покажам, дечкото прави фри соло на All Terrain, почината. А овој Алекс е жив? Да. Овој е жива легенда, ти текнуа, а Хоналд? Алекс Хоналд. Да, Алекс Хоналд.
А има еден друг исто што е као легенда у качување во млад дечко, он е као жив, жив да, од Чешка или украинец овој. Многу јако прашање, што се тоа, а жив? Да, Ондра. Да. Повеќето не се. Повеќето не се. И стариот, тој еден француз, мислам дека тој е као дали уште легенда што се качува оној по згради и по видеа кој деца што го гледавме, сега го открив, тој што сум го гледал порано као дете, му беше фрик сега. Спайдермен, да, да. Сега го имам детекнуа во лаква. Гујан запратен. Кај се мотивираше на такви стари? Почнав на стари од деца се починја. Гледај. Јас сум тоа дете, само што не сум го знаел дека јас сум бил рок клаймбер исто. Брат, знаеш го, Карпија ме качано у Охрид, на Канелман. Па, реално тоа ти е у крвта, така, и сега, што те прави ти да си вистински клаймбер, така, или вистински спортист, да, дете да си почнал, или, например, јас со све сум се бавел од дете. Го дрва си имаш качено. Леле, дрва, ама не збориме дрва као дрвца. Пополи збориме, онака, да. Као шитот. Башка има и таков, таква дисциплина. Три клаймбинг и идат, качуваат онакви по Америка дрва кои што се као по километар нагоре. Мислам, не е километар. А имаш конституција за рок клаймер? Така, и по-слабичок, така, некако, да. А цврст ногу? Тоа ме затврсна, човече, шо е тоа? Става време тренинг. Абе, што е тоа? Става време, она, дека ти пука. Да, морна, башка, ментално, карпата ме отвори, ми помогна, као видов. Аха, откачен си? Ова беше муабетот. Ова беше муабетот на карпа. Откачен си? Па не знам дали сум откачен. Откачен сум за работи. Чекај. Не погледна е доле. А не, ама... Да, а... Те смирува. Ај, откачен сум. Ај да видам колку си откачен. Ама ај полек. Порано не се положив за кола. Мислам, мала дегресија. Сега возам кола, заради тоа што он ме знае. Порано бев тој човек што... Еј, не можеш. Не можеш. И гинење, брат. И гинење и ништо друго. Се убудва кога бев, не рипав намерно од високо, затоа што сум толку малер, можам да се повредам, знам дека можам, не се плашам, ама сега сум многу посвесен. Шо ако не рипнам, така? Добро, окей, направив глупост, отидов таму се пењав на едни карпи, ги земав, ги носев овие пењачиците, па се пењав таму на едни исеков прсти, доле карпи ќе паднем. Побо да си рипал, брат. Некако размислив боље да рипнев, али па се адренали... Се закачив на представа. Бајдово ме праша како се навлеков, да. се навлеков на представа, почнав да работам у представа, која што е многу смешна, која што во која не играм. А играв у представа, спремавме во мената, се спремаше представа Иванов од Чехов, во режија на Зоја Бузалкова, која што реши да направи представа со качување. Да го смени, нели, малце, пристапот на вакво и да направи некоја по пристап кон физичкиот театар, нели, да биде тоа, така да го кажаме, и според Мерхольд, некои методи кои што се во глумата. Извинете за ова, али ова климиве ме разбија. Значи, од таму почна целото тоа, почна представа. Јас влегов, не знаеш колку. Усето тоа, влегов. 300%, јас сум тој човек што влегува може и повеќе, 600, па после на мало на 300, па почнеме да се најдаме негдека на 200 да возиме, да не прегори моторов. Отинели си како ќе прегориш. И така, тренинзи со Александар Зарапчиев, почнавме, имавме спремања, он не спремаше, со плюс уште неколку луѓе не спрема, од екипа од таму, и се навлеко. И што ќе беше представа? Не бе, открив дека... Да, уште е представата трае, само без мене. Пошто мене ме нападна джандарна матка, брат. Две недели пред представа ме нападна джандарна матка за ништо. И ми го истегна вратот, джиги. Не знаеш што ми се деси, брат, изгубив работа ради дечкото, затоа што дечкото беше искомплексиран до коска. By the way, сите мислат дека сум ја крив, ти текнуе као вакво, али ова е маратонот, затоа ти го кажувам, маратонот, се спремаш, тоа, демоните ова ми го прават, брат, цело време, као, мислам, демоните, шо и дае, универзумот, у шо и да веруваш, у Господ, или у Буда, или у Аллах, или у шо и дае, шо е твојот шит. Брат, се спремам, ракета се правам. У представава ти кажувам ки изгазевме, ме разбираш. Мислам, поготово ја ки изгазев ова, ако кажувам толку самоуверено, затоа што ми е преку глава од некој работи, ме разбираш. Па и да го ставите у подкаст. Да го ставите. И две недели пред вакво ме напаѓа джандар, ми рипа на врат,
ми го истегнува вратот, завршувам со шанцова, ме тегнат тројца. Тобе човеч. За паркинг место, брат, за наматка вака тутма, не можеш да се паркираш тука, му викам, дај бе, не ми глуми мене, фрајер, пошто на мене се крши секојаш целата неправда. Му викам, ај фак овда, тиам не ме зезај, глед тука камиони проаѓаат, брат, онака косовски автобуси шетаат и текнуа туристи. Нем ништо против бајдове косовски туристи и тоа да се знае, него чисто автобусите беа од Косово, имаше коли, мерцедеси, текнуа, не знам, ферариња проаѓаат, не знам, наши, ваши, кои да е. И ја не можам да се паркирам таму, ме разбери. И му викам, добро, друже... Ако тоа е да се рамате, бе. Му реков фако. Му реков дај не заебава еде на мене кршиш правдина иди таму и тргам и викам мајмун. Ама и тоа не на него директно вербално, ме разбираш као ајде факов, ме разбираш. Сам факов него реков, него тоа беше потекстот на ова. Као одјеби. Мислам ми се правиш мене фраер, а тука не можеш на овој да му кажеш сеа, пошто ти е страв, така? Пошто он има BMW, така ја имам Мерива. Супер Мерива. Мерива. By the way, супер е меривата. И што се зарвав? И ме рипна на врат, брат. Не се зарвав. Ме рипна на врат, да ме дави и те текнуа. Па, не направив од ова. Ова е... Тоста... Моја живот актуелно ми беше те текнуа, за кое што не направив никаков скандал. Нели као познат. Тоа беше непосредно пред да му залепи оној пендрак у глава на ракометарот. Три дена. И гледаш, за мене... Да, брат. Требаше да имам премиера. Два месеци идам на клаймбинг. Жаре, идам на клаймбинг. Животот го посветив. Два месеци на клаймбинг. Знам повеќе работи за клаймбинг се периодав него за глума. У моментот забораам некој. Ме разбираш, мислам. Дури можам да кажам од луѓе што се качуваат цел живот, имам подобра техника веќе совладана. Може звучам некако самоуверено, ќе им биде чудно на луѓето, ама ми е гајле. Реков со таков менталитет ќе дам, да. By the way, нели кога вежбаш те текнува после многу време и кога се добиваш назад, брзо ги фаќаш доверба. Не бе добиваш само доверба. Зошто да не се осеќам дека можам да го правам тоа. Па на крајот од денот гледав луѓето таму доаѓаат и текнува се мачи, секој ден ида. Има опрема, има све. Ама не може, не му иде. Брат, и му завршив со шанцова кравата, брат. Изгубив премиера. Исто како со маратонов. Значи, а почнам да се спремам. И затоа не кажувам ништо. Да. Идам... Без expectations, не, да. Најавувај. Не. Окей, тоа ше јак да врата малку на, да, на санатот. Ја пробувам така да научам од секој гости нешто. И сад ти си у таа професија актерска. Ајде. Прашањето ми е... Како еволуира занатот низ годините? Значи, самото актерство како професија, така, како, така, не знам, театрите, технологии влагаат се повеќе улога, сега тука има многу 10, еволуирано. Ама татко ти колку е више? Види, јас сум 10 професионално, да, иначе 10 професионално, од тета гледам представи, нели, таму сум и ја увидов баш таа транзиција. Ја ви ги транзиција додавам некако твоите 10 на ако, татко ти ако, супер. Да се тоа е да речеме, нели, тоа фамилиарното стебло кое шо ке тера натаму. Ти си ми како предок на некоја професија што еволуира. Јас сум, ние како генерација сме транзицијата. У смисла во театарот, зошто? Технологијата, човеч. Се у мене ти имаш модули, не стиска таму, васа, стиска коста, се дига сценава, брат, се прави спеша. Ова се случува у твојов... У мене, брат, кај нас, у театар... Овие години, да, ти да, го да, сведочиш да, тоа. Да, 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 предходно имаш ти некој... Например, чигите у театар, у старите театри се врзани, доаѓа човек, па со јаже 500 кила чига. Знаеш кога се спремни работниците у театар, брат? Коскас. Не се фит, али се луѓево, брате. Не сум знал така да се дека зависи, бе. Чига. Чига не е завеса, тоа е суфита. Еве, например, терминологијата на тоа е зборот за завесата од страната, од црното, добре, се вика суфита, а суфитата е закачена на чига. Чигата е шипката која е горе на сајли, okay, закачена, okay, па она сега се спушта. Пази сега шо имаш. Ти имаш, да речеме, види сега. Се флексаме моце као театар. Значи, МНТ има чиги автоматски, така со дугме ги стиска, вака прави, так, и као се симиња чигава. Овие ваму се мучат, разбираш, сиротињава. Освеја поплавуе. Да, он поплавуе, да, поплавуе, да, али да не ги дисантино ја тоа, затоа им кажав, им пишав, ај, дечки, имам снимки од театар комедија, брат, кај шо цури, да не ги објавам, ке плача. Тебе па ти театар комедија се стопа по полу. Се шало, се шало. Ставам да ти кажам, се флексаме за чигиве. Се шало, не врска, за чигиве се флексаме. Он има чиги на јаже, брат. Тоа е еволуцијата. Пази, еден театар, тука имаш со тотално
електронски подковано технички. Лудило, извинени, електронски техника, лудило, невероватно нешто. Ротации, 800 рефлектора, ме разбираш? Тоа е еволуцијата денеска. Тоа е благодарение на некои луѓе таму. А самиот пристап на актерите кон работата... А еволуцијата, на еден актер може да биде во тоа што искуството, нели? И ќе еволуираш во тоа што ќе бидеш подобар партнер за другите. Знаеш, многу, има многу странни партнери. Игра сам, тоа ја, ја. Е као да игра фудбал и Меси сега, Меси шоа која Меси која не подава. Сам ки изиграш 10 пати, не знам. Некој ниво на мене еволуцијата, да, стекнува, на пример искуство, не знам. Банален пример ќе кажам, тоа многу луѓе го кажува. Не знам, ти паѓа сега саатов на сцена, така. Си неискусен, непланирано ти паднал, така. Или тебе ти паднал, дајте. И сега стои саатов на сред сцена, така, тука, еве сега у кастинго, у подкастов, така. И сега нели еве глупо, па не, него земав, така, нели, еволуцијата е во тоа дека ти ке почнеш да се снаоѓаш во ситуацијата. Ти еволуираш како актер, ти ја владаеш ситуацијата. Играш играта. Значи не влагам, ја вака сум влагал. И здраво, и кажам текст, стрес, срце ти лупа, луѓе те гледа. Едва чекаш да изнавршиш. Да, едва чекаш да излезеш. Така, сега си као, да, не може да избркаат до сцена. Да, не сум толку уште его, може ќе станам, не сум до толку егоцентричен. А сум, али не сум до толку, ка не сметам, нели здека. Може и поише. Може и поло, има и полоши од мене, а полоши актерис. Он поегоцентричен е поегото до небо, а тука му е глумата, му е тука негдека. Мене барем ајде, глумата ми е негдека, држам неки ниво, што би рекла Цеца. Пази се. Значи и ти еволуираш како актер во тоа што, нели, пред се еволуцијата во тоа што читаш повеќе книги, нели, со самото тоа што работиш повеќе представи, имаш повеќе искуство, можеш да се снајдеш саатот, паднат, така, баб, узиграат, изборам, ај, види што се дешава, па, земам надвор, ти го давам, нема никакво, no pressure, така. Пушташ фора во сред пред... Пушташ фора во сред, ти падна саатот. Да речеме ако трпи, ако трпи, види, ако трпи, да, ако трпи, да. Ако трпи, да. Види, ја на пример се можам да ти кажам, искрено мразам импровизации, заради тоа што ја и ти лајф мислам дека фатив на Атанас една импровизација. Атанас е цар за такви работи. Ама не му се затвори вратата во стюардеси, кога ја брка американката на почеток. Добро, добро. И прави бај бај и вака и се врти и се мава вратата и се отвара. Тоа пошо е, да. И вака гледа. Ја викам луѓе изгледа се ева работа и вака... Промо ја. Ја затвори. Добро, тоа е... Епа, тоа е искуството, тоа е еволуцијата. Не испаничиње, значи, јако е. Да. Промо ја. Е, сега, например, импровизација. Да, имам што? Много импровизации, порано на времето, не знам правил. Сега нема толку кај нас во овие нова генерација да те сиебен или со импровизација да те заеба као... Брат, сега ја и ти, една шема ја учиме, така? Е, слушай, ја влагам од тука, кажувам текст. Ма не се врзувам ја за таа шема, јас лично. Пошто има колеги, ама ти мене чашата не, ја стави тука. Е, тебе, Мики, тука ја ставив чашата, што се лјутиш, извини, као, окей, уреду е, така, сум јасно, изумил, јасно. Така, грешки се дешава. Ти сакаш да кажеш, денешно време не ги поебуваат другиве со некако, импровизација? Ја некако го доживувам тоа, као сега мене ми дошло многу јако демек да ти кажам нешто тука, да ја кјарам публиката и ќе ја пуцам. Аха. Ако трпи представата, трпи. Она што било со Никола Ристановски, кој излегол на вакво, и патува тој го глеа он. Ето, не знам како паѓа некој ливча, тој има сцена, треба влезе да каже да излезе. Да речеме, не знам, ја не го знам ова, не го знам, ке баш ке се распрашам за таа ситуација, баш ме интересира или ке ме ја каже, ако ја знаеш. А, само кажам, например, другото искуство, еволуцијата, работа со колеги, многу тешко, така? Немаш со секој, па денеска сум дошол, не му се чита на секој. Многу, ти како човек, ако не еволуираш, брат, ништо не правиме. Нема никој глуми. Ништо не правиме, да, да, да. Баш тука имав едно друго прашање, да? Дека спомна работа со други. Со кој друг актер или актерка, добро, без разлика на ера и држава и кој да е, значи, да, жив или мртов, да? Некој си со кој што би сакал... Па, би се замислаш со кого би работал. Со Јаков Спасов. Со ми игра, бе. Со кој би сакал да играш? Имам игра на башка. Дениел Де Луис. О, вој што е Оскаровец. Да, Оскаровец. Три комада. Дениел Де Луис. И то, он, брат, кликнувам пред него, му викам, дружа,
дај ми од глумар. Пуштај, пуштај. Тој јас се појави у филм, филмот е... Не знам, тој не може... Оскар Ондовила, од Линкол нема да мене, така? Не знам што ми се свига. Го прашуваат еднашка му викаат, вие сте познат по тоа дека методологијата ваша, начинот на работа не искачате од ликово, на кога ќе ве видат таму. Знаеш, на тоа што се лужат луѓето, се лужат на таа некоја магија која што понекогаш не постои. Постои hard work. Така, тоа беше муабетот од преска, слободата како ја добиваш. Дисциплина, преку дисциплината и работа. Да. Hard work, баби. Пам, пам, седнувам, работам, го знам на памет масичево. Па после можам да се зајабавам и да сум у лик 300, брат. И што сакам да анекдотски приказки за Джанијал? И дечково вика, и дечково вика, не би, и дечково вика, го гледав ово на телевизија, и дечково вика, ова, као он се ложи на него, као, ау, добро, вие. Ово ја гледа, брат, вика, немам бе, вика, некад. Тотално не сум ни улик. Бау! И тука знаеш као, еј, чекај бе, чекај малца, како не си улик бе, чекај бе, ти нели, ти или си не искачаш, лак, актер, ти си уметник, кој тој сеја ти интересира кој како работи, како можеш ти да добиеш, нели, повеќе информација за тоа, како можеш ти да сработиш нешто. Ја тоа порано ме ложеш, ја знам многу колеги и луѓе кои што, например, буквално гледаат филмови, крадат ликови, па ги прават по театар, пова, пона, шо за мене е окей до негдека, па види, окей до негдека, зашо бе, Денијел Де Луис да можеш па да го скинеш на крајот од денот и не е мала работа. Секоја чест, Линкол на го. Така, значи, тотално лудило, нели? Меѓу тоа, сакам лично да проедам ни стоа, сакам да не прочитам толку многу работи и информации, како и за тренингот и за театарот, сакам лично да дојдам, па постам, па постам да можам да дебатирам со, на тема на таа филозофија, да, така? Да. Пошо, а шо, актерка? А актерка, леле, да ти кажам, пробам, може да звучи... Не, бе, немам некако, не... Како се викаше ова од се хит у комедии игра една буцкаста плава? Со... А, бе, шо ослабе? Шо ослабе? Британка. Ајде, кажи, абе. Не знам како се викаше, знам точно која мислам. Ле, извини, скрос, не, знаеш, пошто не се бавам со... Знаеш, не, избацив Идоли. Искрено. Е, тоа избацив, за... натака иде. Избацив Идоли, избацив да се избацив поготово со странци, со наши би сакал да работам во секое време. Имам со наши би можел да ти кажам со кој би уживал да работам. Те текна Тања, Кочовска, Билјана, те текна би работал со неја, би работал со Ана Стојановска, со Тина, со Нина, со Младиве, со Дарија Ризова би работал. Се тоа млади девојки, не знам, би работал со Димитрина, со млади глумеци, млади, мислам моја више не сме ни така млади, више сме. Зошто? Што? Кај нив те тера да имаш желба со нив да гледаш некоја професионалност, гледаш некоја го кренале па заради тоа на квалитетот. Па заради тоа што пред се прво е заради тоа што не сме работеле. Како ќе знам, како ќе знам, како ќе знам кој си ти, како ќе знам колку си спремен да возиш точак или не знам код кај да го знам твојот пейс, така? И како ќе можам да те критикувам за работи или да ти кажам како ако не боксаме некад, ако не возиме некад? Од љубов кон професијата, сакаш брат, да видиш каде сакам да тренирам има... со тебе, брат, така, колку и да си... Еј, ово е лош. Знам сакам што... да тренирам со тебе за да видам колку си ти лош. Јао, колку е лош, тварно, човече. И има луѓе, например, еј, јас со овој работев, брат, тотален булшит. Јас со него работев, мене ми е сосема окей. Ама за да видиш и како спортот на тренинг, се развива. Бев на тренинг, кај тебе ми се свиѓа. Бев кај овој на тренинг, не ми се свиѓа. Тренингот со другиот тренер не ми е добар. Не ми е добар. Бев, како ќе знаеш, како ќе знаеш ако не го направиш? Не можеш да знаеш. Затоа сакам. Сакам при тоа заради тоа што во професијата ми се деси да играм со наши големи имиња, така, тоа се големи имиња, да јас ги викам по старите генерации или старците, вампирите мои. Ама тоа не сакам да ги навредам, тоа се од љубов им го кажувам. Јево те, да, просто да. Вие сте, ние сме следните вампири. Јас сакам да, живеам, да. Јас живеам за тоа децата кои ќе дојдат следни генерации, деца кои викам помлади, некад се наљутија некој, еј па ти не си многу по стар. Се сум постар од тебе генерација и кјути. И кјути. Сега, на крајот од денот, брат, како дисреспект е текно, ти ќе ги покажеш према другиве колеги постари. Ние тоа не разбираш. Не. Една година, ние сме пораснати на тоа, еден ден е постар од тебе, па те праќа по вода. Да. Постара... Пола минута е, брат, ти постар од тебе, па те шамара цел живот, па шо е постар, можеш да го сгазиш. Аму кјутиш. Братучит ми да ме грабне, да ме тепа, Денко, мислам дека ќе ме сгази. От шо таков, не вежбан, Жилов го гледам, он е таков, братот, јако дете, најверојатно така носиме од дедо ми, имаме некој гени, да го флекснам дедо ми малце.
постар сум од него, кјути цел живот. Мислам дека еден ден ќе дојде, будала, ќе земе чаша у глава и тука ќе лежиш нокаутиран на... Ама постар сум. Ако не можеш да пробаш, не знам, сакам да работам со Денис Абдула, не сум работал никогаш, колега ми е цел живот. Сме пораснале заедно у професијата, у смисал на академија. Пак поради тоа е растење. Доаѓаш средно, така, доаѓаш од еден тотален полуден свет, Куртон од Скопје. Таков нафорен, бави, штокор, скопски бедицинја. Бе, дечко, знаеш што гледа преден филман со слободување на Скопје некој... Да, бе, играм у него, тоа ми е прв филм и последен. Ја! Да, го, јас го ако кимеш ке ме, ке ме промаш. Абе, јас се успав, бе, дечко. Абе, боле што се... А не знае, бе, бро. Жена ми вика, бе, знае, викам, ќе снимаме со Хонда, викам, утре. Па он глуми бе у тој филм, што го гледавме, ми вика. Да, бе, да. Викам, кај се успе, викам, гарант, викам, глуби некој, вика, па комита некој, па, нешто таму, беше. Па партизани, да. Да, партизани или партизани, комита, нешто. Да. Вика, имаше тоа, да, викам, знаем, да, викам. Да, тој филм, се... зашто проја под радар, не... Па не знам, ете не. На Радешер, Беджија, мене па, много ми беше добар. Ли... Ете... Морав да станам рано за трчам, отидов си легнав. Све кул, cool, не бе, све кул. Него догледав, ки си го пуштам. Али... Да беше мој кит са налутав, о мај. Ама не. Значи ги се спава филм. Шербеджија е продуцент. Брат, може да ти кажам нешто? Негов е филмот. Најдоброто искуство на до сега у филмот што сум го имал е Чивасото 5 саат испијан со Раде. Со Раде Шербеджија? Тоа ги те прашам. Долази Раде. Колку јак лик? Најак. Најака фаца би снимали со него меѓу. Тика, не се ложам. Така, ма, а не е да, да, не се ложам, би сакал да снимам и со татко ми, со Никола, би сакал со Раде, би сакал со Никола Колјо да снимам, со Драган Белогрлич. Со нив, јас сум поешал, јас сум така некако, по-локал сум, брат, јас сум тој. А, ако не успееш тука да направиш кариера, ти нема ни да тргнеш на страна. Ти као ги набраја како лоши да се Белогрлич, Колјо, тоа е елитата на Балканот, брат. Повеќе од холивудски се они, брат, не заебаве. Повеќето се мажи, па шо ви по-добри глумци се мажи. Ќе ме убијат, леле, у феминистичко време ме здробија, брат. Те се жалко, се жалко. На рил, на рил. Да, ова да иде на Инстаграм. Три сата има и подкаст. На рил, на рил. Да, да, да. Машките се боли глупо. Кажи се со Шербеджа, што се дешава? И стеја, пази, слово, тука башка со Пепи Мирчевски сум снимал. Човече, Пепи Мирчевски легенда. Мислам, да не го збориме колко е тој човек, го обожавам. Тоа е човек што проаѓа вака го гледаш и сакаш да го имаш у тим. Раде Шербеджија доаѓа у 5 саат са бајле, ние треба на сет, ага, животот ти е као, леле, срекен си, ама што, кур, 5 саат са бајле. Раде Шербеджија ќе ми има. Да, окей, нека се хајпаш, зависи, брат, тоа нели периоди у животот, може тоа да ти биде тотално... Ќе го упознаеш, после ти е нормално. Не, не е до тоа толку нормално, колку што ето, јас сум навикнат... Ти сум гледал и познали големи ликови и сум навикнал на тоа да не се ложам те текна на тоа. Вистински така да го видам Денијел Де-Луис те текна, стварно кај не сам јајце. Ама еве сега дека Дон Малковиќ бил у Скопје, па и не ми е нешто да ти имам. С татко ми беа се видоа со него да не испадне дека го дисам. Ама па видов и други луѓе се сликаат. Не знаат три филма од него, ме разбираш. Мислам само за тоа што е Джон Малкович. Така е холивудски глумец. Ево те не се ложам, извини, поише ќе се ложам на Ал Пачино, се ложам на пример на Роберт Де Ниро, кој што се класика. Така, скоро се за шема. Да, мислам, не знам, тоа. И муабетот што беше? Со Шербеджи. Со Шербеджи. Доаѓа една поштарска ташна кожна прелуда, онаква. Па не е класика. Класика, да. Со сценарија внатре. Ништо. Со ништо, со чивас. И чашки. А спремен? И влага. Не бе, пази, он влага, пошто сино не левережираше таму. Данило, мислам, се каша. Сино. И влага, Раде. Влага, тука, на сет, која викам на отворено сме, ама се појавува, улаксло. Кај сте, шо сте, дечки, нели, поштовање се. Перфектно збори македонски, мислам. Да, не, мислам, не е ни проблем ти на шо и да збореше у тој период. Може и на српски, све. Луѓи, ова, дали може пред да почнеме, као пошто ние бевме први за денот, отварање едно, символично, тоа не е рокање, не е лјокање, јас тоа плюс сакам многу да го сменам у глумата, глумец, а? Се драксаш, пиеш, лом се праиш, да, пена, да, алкохоличен, не бе спортиста сум, можам да те сгазам од мавање. И плюс вицке ти кажа.
а ке те тепам, ке те биде тешко. И тој што е посилен од мене, нема му биде така лесно. Сам глумци има доста спремни, веше вежбаме, не сме луѓе, нема се менја, да, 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 се менја времето, пази да не леташ на глумец. Треба лево Викторче. Да, може. Ја испотив цела. Али брат, ми се појавува Раде, ми дава шива, ми става кој ти сеа ба по 5 саат за мене тоа е искуство. Така како не бе брат, млад... да се отвориме за да, за сината. Да. Вода, вода, шива. Вода, вода, шива. Човече, колку е лудо тоа? Кога следен пат ќе се напиеш без Раде на сет? Толку, никад. Толку никад, може ти ќе пиеш, може ќе идеш у кафана, ама не на сет, облечен. Као некој на истиот филм со Раде ќе текнува на да, па он ти дава индикација. Сосема одлично искуство. Највеќе ти кажувам, на ситим го раскажувам, ова е пијачката со Раде у 5 саат са Бајла Чивасот, брат, хајп, невиден. Вау! Луѓе може со тоа да го да не, тоа за мене тоа е. Како приказка. Нема дање. Не разбере, за мене тоа, еј, не знам, не седавме цела вечер и не заглавивме, али са Бајлето се погледнавме, ми намигна и ми даја Чивас. Јас сум пишал тука некоја прашање као Dream Project. Сеа ова целово искуство со Раде ми звучи како како тоа да сум те прашал. Ама имам ама Dream така Project. Ама така по-хипотетич, по така... По deep може да биде... Што би yes. било некој Dream Project? Јас, јас. Хонда, Александар. Јас сум си Dream Project. У смисъл, у смисъл на тоа дека се гледам себе си како еден... сега веќе како производ, како продукт. До кој што би можел јас да профитирам, нели? И тоа подразбира. Представа, монодрама, сам. Тоа подразбира да се пробам во брз 20 кец. Во подкаст не што ти 30. А, тоа ти е. Ти... Подкаст, стендап. Саки. Инстаграм. Стендап немаш ни еден, така? Немам. Се спремам. Сакам да го направам тоа. Боца ми е една многу, Бојан Кирковски ми е една многу голем пуш од позади на пар муабети со него. Ами сакам... татко ти, ако не те научи на фиксен, на типсен трик со бубамарине... Не е за тоа. Можам у секоја време. Да отидам да ми напиша, имаш... например... Не да ти напише, не да ти сакам да ти кажам, може и да ми напиша. Не се пробам. Не сум у таа фаза уште. Сега уште сум. Сега поише сум према спортот. Да, треба да црпиш од својот живот материјал. Не да имаме, знаеш, причи 200.000-300.000 говна можеме да кажеме. А, али, знаеш како? Тоа ми е мислење. Dream Projectот ми е јас. Работа на себе. Работа на себе. Така се вика, да, може, не знам... Работа на себе, себе надградување или себе осознавање од почеток. За да се осознавам вистински кој сум од почеток. Како мал старт во тоа само осознавање на това поле. На полето актерство, спомнавме преска, нели, овој Даниел бил метод актер. Да, но овој бил вако, онако. За прашањево, најверојатно ќе треба и мала лекција да ни одржиш технички термини, терминологија, шо како, за да ни доловиш прашањето како фактор си ти. Безобразен! Ама, знаеш, од аспект на... на... Да, која е науката, слеш уметноста, наречена актерство, на таа седма уметност ли која е? Да. Како фактор си ти? И сега најверојатно ќе треба да ни дообјасниш пред да почнеш да објаснуваш. Не си методикал, ама и постои вакуум. Па може да кажам дека сум метод актер, сигурно. Пошто сум завршен кај Милчин. И една од причините, една од методите и начините негови е тоа секогаш да проаѓа нели вистински кроз тебе и од онутра. И се имаш повеќе техники, нели некогаш. Неколку се не се нешто многу, али имаш некој, нели едната е да речеме од внатре кон надвор, другата од надвор кон внатре, така. Тоа значи од надвор кон внатре, сега последно правевме работилница една таква, дека нели преку физичкото, преку исцрпувањето доаѓаш до она вистинското емотивното, така. А другово е дека седнуваш вистински, имаш емпатија, не ти треба да се измачиш, не ти треба да истрчаш, не знам, 10 километри или да се загрееш или да рипаш или да викаш или да мантраш. Или, не знам, дигаш тегови за да можеш да постигнеш некакво емотивно ниво.
Ја и тој знаеш како фактор го користам, тој би кажал дека можам да кажам дека сум спремен актер. И физички и психички. Па одговор што? Па немам. Да, се осеќам поготово сега во оваа фаза во животот и во овој период се осеќам толку фино, толку убаво, толку растеретено, дури ова кога ти го кажувам на подкаст, кога ви го кажувам, немам никаква ни една мала ситница мисла каде што ќе ми каже еј, Пер, ова не, знаеш, не си ти ова, знаеш, чекаме маца не да лажи. Не претераш, знаеш, или демек, не си, да, не си Филоје, не си ти ова. Сум метод актер, да, сум актер кој што вистински од почеток до крај е во срањето. Не ми се свига, спремен актер. Спремен, бе, спремен актер. Што треба да се направи, тоа ќе се направи, крај. Е, ја ти да. Гарантирам, но, сега тека, се... ако сакаш да скокаме, да рипаме и да кажуваме текст 13 сати, ќе правиме 13 сати. Пошто многу луѓе не може да го направат. Ни ступи дан. Да. А ако сакаш да научам текст за 4 дена, сум менял луѓе, се текнува и по еден ден сум учел текстови. Последно имав да сменам колега во цела представа, која што немавме проби, сам учев дома све, гледав све на телевизија, на телефонот, на вакво, на 4-5 страници само еден монолог, па други уште 11 сцени. Сето тоа го научив за неполна недела, за 5 дена. Немав ни еднашка проба со светло со све. Отидовме во Турска и таму првпат ја игравме представата. При тоа Стеф, поздрав, Стефанова го знае. Многу луѓе поздрав на кастингов, ама нема врска како на подкастот, леле на кастинг, на подкастот, на кастингот, најак. А дека подкаст биде кастинг. Подкаст. А стварно е. Еве ти име за подкаст, подкастинг, дечко. Нешто е врзано. Подкастинг, еј, чекај малку. Боја каша, иде ова у ноц. Подсердичка кастинг е цивика под подкастот, дечко. Тоа е тоа и со стариот. Под... Јако! Кас... Браво! Тинк. Ви благодарам! Еве да видите, чисто го запишав да не виде. Први гости... Први гости се знае байкерот и кросфитерот. И ке правиш кастинг! Први гости се знае, Никола Ристан. Да! Ти доаѓаат гости и правиш кастинг! Да бе, супер! Не, имав идеја една за овакво... Имам емисија почната за точаци, имам доста многу овакво преска се зборавме дока вие снимавте. Имам доста работи кои што сакам да ги направам. Меѓутоа, што зборавме? Ова со спремниве, со спремниве, со глумциве, да. Не секој може да го направи тоа. Не секој може да биде спремен психички и физички да влезе у огин. Да, не, они мислат дека можат. Не, они мислат дека можат. Тоа исто како ја пред да почнам да вежбам кросфит, те гледам тебе, го гледам Гоца, те текнуваме, многу ми е јако. Мене ми беше, може не знаете, текнуваме, ми беше доста време мотивација. Не знае. Знаеш, пошто не сме луѓе што збориме, те текнуваме за работи. Например, Гоца го знам толку време, тебе те знам толку време. Го пратам на Инстаграм, така сум го пратал на Фейсбук, сум го гледал надвор на улица, вежба, изгледа здраво човече, онака изгледа мускул, онака маж. Си кажеш, да, сакам, може не сакам да изгледам така набацано, али сакам да го постигнам тоа, да можам да ги кренам и ја тие тоа. Тоа е мотивацијата, тоа е, сакам да бидам и ја најверојатно некоја мотивација за луѓето, искрено. Затоа имам мотивација. Немам идоли, имам луѓе што ме мотивираат. Да. Е, ама е еден ама имаш приказ на сега full circle. Да, сега со ова сум не знаеш онака сега и сакам што сум таков, бе сакам што ме фаќа порано неќе феј демек не вака така не. Што да те фаќа? Демек ме фаќа хајпот, па тренирам, тренирам бе 6 месеци здраво, да, тренирам после не, ама ми останува сум научил нешто 6 месеци е сосема окей период, нели? Како и да. Не те убоде тоа што ќе те задржи. Да, како и да е темата. А овај беше дека кастингов. Значи, не кастингов, ова сега што го зборавме со ваквото, за соглумциве, дека не се спремни и дека сакате со да. Турска. Тоа е стрес, чуеш, и тоа е мојата еволуција. Послем тоа си посилен, брат. Да, послем тоа. Прашањава кружат, вртат, мислам. Ако бе, ако нема врска, не, ќе настално е така. Ама супер, тоа, не, тоа е, тен, тоа онака, да не ти кажам, као за прв кастинг, мојата е супер. Тоа е подкастинг. Да. Прав подкастинг, правим се. Ќе викам за кастинг. Мојот кастинг, мојот прв кастинг е супер. Мојот каст. Мојот каст, да, така. Значи, човече, Турска... И при тоа јас сум дупка у пеење, Стефан го поздравив, тоа за да го кажам, Стефан го поздравив, Стефан на микрофон. Фейкаме дека пееме, брат. Ја, он пее, он пее лајв.
А ти ова... таму, а ја ова глумам, а он таму у темното, не сме ни договорени. Пошо, брат, на лице место е странијето, така? Брат, ова е ситуацијата. И сега сваѓаш дека, например, тоа сум сватил дека таа екипа, да речеме, од таа екипа, тој човек, е мада фака, брат. Зашо? Зашо он? Зема, ја водеше представата, излезе со микрофонот, ме праташе мене како пеам, па праеш... Сеа се наеже, мислам... Не, е, и оно ти шел до ниво... Не, заедно отидовме до ниво, каде шо не ни се десило. При тоа колегиве ти текнуа... Ова е импровизација... Тоа е појако, ова е појако, брати, од било која импровизација. Викам... Фристайлање, не фристайлање, него ти си пуштен сега у ратното поле. Е сега, за еден човек обичен, кој што не се бави со ова. Мислам, јас сум обичен човек, не сме ние као необични луѓе, него за еден човек што не се бави со ова. Не се бе невнара професија. Со дели джоп, онаква, да? А, за него тоа е шо, глупости, тоа не можеш да го видиш стресот. Например, мене ми се слоши 20 минути пред представата, ама ми се слоши. Кога ти кажувам ми се слоши, паднав у несвес. Легнав и не можев да дишам. Почнав да трокирам со кока-кола. Нема од возбуда. Брат, шо? Не знаеш, 7 дена, брат, 7 дена дома сам ти, текстот, нема луѓе и искачам и сега се среќаваме, брат. Оу. Не знам како да ти го доловам као... Ти се вртат сценарија на... Возиш дома, слушај, седнат си дома, точако ти е монтиран, така? Треба да возиш, го менјаш у тим, го менјаш воза тројца, го менјаш вториот у тим. Тој што е, не знам се ајва да речеме, тој што е вториот лидер. Тој што треба да иде позади лидерот за третиот, да, у третата етапа да излезе прв. Така? И ти викаат, вози дома, ама нема стазата. Ама ти вози. Колку? 25 км треба шпринт, постем тука имаш узбрдо, па имаш надоле, па постем имаш 10 шпринт пак мораш да возиш, па тука чилаш, ама немаш мапа. Имаш ти тука напишано, ти текна. Ама немаш, гледаш, ти нешто праеш, ама немаш, не си на теренот. Ама јасен пак. Ти гледаш како овие, виртуелно, не е исто, не е, возиш на ова Тур де Франс и гледа на мониторот, да, и тука знам, нема, да. Не лежиш, не си у кривина, така он вози, тука кривината доаѓа, абе друг е до тебе, ти диша, тој тука не... Ти возиш и ти мислата ти ле. Цел живот вежбам за ова, ќе ме претрка. Цел живот за ова ли? Не разбира. И ти се искачаш, вика, цел живот за ова учев. Значи, имам посерување. Да, брат, до посерување, онака текстот дали ќе окажеш, ме разбираш? Мислам, срце да ти лупа. Абе, стрес. Ама у моментот која почна, ресет. Не знам. Ништо не постои. Нема, не. Ма, ја, нема трема више. Крај? Не, брат. Не постои публика. Тоа ги одделува професионалците од аматерите. Според мене. Та, брат, за ова вежбаме, брат. Тешко ме беше 7 дена. Ама јас предходно во животот, па за ова сум сакал да се спремам. Да. Може би сум и малце така садомазохистички настроен, па и ми се свиѓа тој драйв. Да, драйв, онака. Тоа е дрило, ти текна. Дај ми, неќу месец дена процес. Многу е месец дена. Ке се изгубиме во целото тоа. Читаме, правиме, па сеа филозофираат они тука, овој од тука дошол, па што сакаше да му каже со ова. Може ништо некој да му каже. Бе, ете, имам некад попроста филозофија, таа идеја околу тоа дека нели све е магично. Нешто, да, не, да дека види. Све е магично, мистично. А, дека Чехов, Максим Горки сакал со ова да каже, Шекспир сакал да каже. Шекспир, ако земеш таму да прочиташ дека пушал марихуана и опијати правил му нашле нели у лулето, има едно истражување дека во лулето на Шекспир нашле од статуси, да. од психоделични субстанци. Брато се нарокал, седнал да пишува и немал никаква може идеја, само добро го склопил тоа, черен така? Земал да се биде. Тоа ми е хајпот, тоа ми вакво моментот од Дениел Дејлуис. Брат, може некад нема филозофија, брат. Да, едноставно е тоа. Тоа е филозофијата дека нема филозофија, дека има life happening right now, животот сега во моментот ти се случува. Тоа е бе филозофија, што повеќе сакаш од тоа. Што кур сакаш повеќе, да? Што повеќе сакаш од тоа? На пример, седни, размисли така што ти се дешава у животот, 200.000 страња си се скарал дома, земи најди ја сцената каде што таму тоа е разочаран од животот, ете ја смислата. Седам и го слушам докторот каде што кажува како он разочаран од животот или нешто не му се погодило, ти текнува како што он сака и ти тука така со живот со тоа. Тоа е, нема, ама
Затоа ти реков, товар актер или вакво е тој човек што има емпатија што може да се соживее со работата. Пошто џабе ти е, ти можеш 200.000 пати да бидеш спремен да учиш да вакво, ама ако дојде вистинскиот момент да паднеш под притисок, така? И да не знаеш што. И тогаш кога не знаеш што, не е страшно, така? Не е страшно, брат, да не знаеш каде. Страшно е да не икеш да продолжиш. Да. Стварно не е страшно да не знаеш каде. Да. Јас не знаев каде до пред многу скоро време. Па напред назад лево или десно. Син ми откако добив, да, и па тоа е, да, тоа. Тргни негде и веќе. Да бе, не, нема, просто ете нема. Еј, почни да тренираш, му викам на овој на овој. Аве, не сум спремен. Вер, треба ли да биде спремен за да... Да, за тоа тренира. Брат, му викам, доле која ќе отидам, викам му на тренинг, има луѓе кои што се тотално неспремни да тие ми не изгледа. Веќе тоа се тотално неспремни и не изгледа. Тоа е поентата. Да не знаеш за кој курец идеш на факс за да научиш. Да. Така, за шо идеш? Имаш представа, ја усеруеш. Ако не научиш и ако не се подобриш, онда си стварно терко. Да. Ако не се вратиш... Ако не знаеш, значи си ја усрал. Ама ако си се вратил... Ама еве, јас сум уништил представа. Сум се уништил себе си. Знам дека сум го направил тоа. Јас затоа денеска вака зборувам. Затоа што јас знам, а пола од нив нема да си признаа дека не биле добри. Имаш уништена представа? Да бе, заради... Јас тоа го сметам као... Дека сум ја уништил, пошто не сум го дал максимумот. Значи, не сум го дал максимумот. Сабајле, кога сум требал да бидам у факинг 10 саат, сабајле, јас сум бил. Ама не сум бил. Ако ме свекаш што сам. Јас сум бил, ама не сум бил присутен. Јас сум тоа ми ја отежнуваш на брат, колегите работа. Јас сум ја играл главната улога. Така станувам, сабајле, треба да играм представава. Дечиња ме гледале, ја вчера сум се направил дипла шарка. И сега ти стануеш, мислам ова реално се може ке то судат луѓе ке речат ово на е ама ти звако. Брат, барем го признавам. Признавам да, се. Да, па за еми вака јавно да излезат луѓе да ме осудат, осудете ме слободно после мова. Ейт Майлдем. Така. Се испострав дечко, што ќе кажеш сега боже. Тоа е. Гледај. И сега и сваќам и викам, ако за нешто ми е криво заради тоа што во професијата, заради тоа што ја немав дисциплината денеска што ја имам. За тоа. За слободата. Пошто ја немав слободата, а мислав дека така сум слободен. Mm. Мислав дека сум откачан. Тој се на сите им го зборам. Пескушно зрение сака да си играл не ми карате дека сме ретардирани. Не бе Хонда го тераш, не бе тој од средно. Тој што така лудак. Тој е еден човек што сака да хихири хахара, crazy man, така хайпер, тука си за сите луѓе. Ајде ваму, ајде ваму, се тепаме, се тепаме, да идеме, пиеме, пушиме, правиме све до сабајле до последните мотивациони зборови ми беа седиш до 4 саат, ќе го качиш брдово па што сака нека би. Ама не, абе лази. Ако треба лази. Ме разбира. Што значи тоа? Така, тоа значи дека брат, како да ти кажам, че ти си спремен си. Просто на све. Ме разбираш? Спремен си на све. На што и да се деси, треба да бидеш да одговориш. Да одговориш, да си спремен, да можеш да идеш дајле, така. Пошто така нема кај да идеш. Може моца за татко ти ја правиме? Нема проблем слободно. Ама не. Да. Само за него, поише не знам да ни доловиш односите какви би биле низ годините са он актер. Еве јас ќе ти кажам. Ти знаеш ти некако една средба. Ете, си се нашол во истата професија. Не знам доловини какви ви се односите, зборите за актерство нонстоп, не зборите, го прашуваш, да, ти помага, не знаем. Ти помага, знаеш како ви се. Но... Татко и син, ама и двајцата актери, многу ме интересира каква е таа динамика. Ја искрено да, може би. Сеа јако. Да, види, знаеш како? А ја ја од средно една. Ајде, кажи ке ти кажам ја, имам. Трета средно, ја и Хонда, имаш 9 кеца, мислам, ја в 7. Еј, ти текно, имавме и по 12. Да. 9 беше у долу. Кој пропалици, прав? Абе, оста. Абе, оста, е реално. Оста, абе, оста. Катастрофа. Топ си кисч. Слово. Што треба да вакво? Да препаркирам. Трета средно мај. Ја 7, он 9 кеца. И позади театарот тука нели било бистрото. Тука се време, да. Кај ме сега шо е... Избегани од часови негде. Проаѓаме. О, кај си бе. Е, тато шо бре,
Ајде да кажам еден виц, не сеќавам кој е пресмешно, мочам од смеј. Се начекува татко му. Да, да, у бистрото, тука ни у Јосиф Росовиќ. Добро. Мај, знае дека траст јуни завршува. Но, кој излажа прва втора смена, тука добро пројдов. И да, е купилјачи, а, виц да кажува, се мочаме од смеј, хахара хикири, да. Абе, мочко, кул кеца рече дека имаш? Он 9. Еден тој хемија. Еден. Факјање вака за глава, знаеш ли, ќе убијам ако имаш кецу. Ја вака викам што кур се дешава. Ка добро бе, тоа еден, ама нема време. Он на си ќе те сгаза мој. Ја викам што. Кучко 9 имаш. Доста престани, не јадим гомна. Да, да, да. Што ќе правиме бе, мајсторе, не знам. Седом ќе ништо ќе молиме, викам. Молевме, колевме, учевме, те теме со ве се се купува, работе, види. Полагање со се не види. Знаеш што ќе ти кажам на ова тега преда? Ами сам на еден кец, како изрегам, па ти да кажеш, девет дечко. Кај се ме петкашите? Мене ми интересира, кај се петкашите? Рава, не бе, колку знаеш, ти ги знаеш на прсти се брат што се успешни. Петкаши пола ако биле биле ради тоа што татко му имала фирмишта. Да, да, на. Направил го терале да бркаат. Кај се тие вистински петкашите што беа одлични? Работат у некоја фирма за мизерна плата, се бори за вакво. Ние во секогаш бевме outside of the box. Чекај, што сега оваа случка кажува за татко ти и пустиот тоа на спотова? Например, е он така го дошел. Ја е многу беше... средно бил строг. Сега мислам дека ме полабав. Не, секогаш бил лабав, меѓутоа за школа. За школа. И мајка ми и татко ми можам да кажам. За школа дека од секогаш биле строги. А вака се друго викаш лабав. Леле, брат, како, значи како? Лабав у смисел доаѓаш дома и му кажуваш тато, не знам, за први сексуални искуства до први искуства за алкохол, друга. Ти споделуваш. Да, нешто што едно дете не може брат да го. Тоа лабав. Тоа кажува нешто. Татко ти те зима, на пример татко ти те зима и ти вика дојде да се купиме работи. Бирај што сакаш. Пази, се. Пази, пази се. Од тотално мајка ти те зима и дури родител не те ни, татко не те ни носи. Јас сум дете на разведени родители, меѓутоа моите никогаш не ми направиле. Порано таму доживував такви стресови, знаеш кога, ама околината ти го прави тоа. Разведени родители. Вау, на дете во хиперактивно. Ја брате сум бил уствари хиперактивен, не бе, вие сте ментални. Ме разбираш, кој е ментален? Таа една представа има случката со кучето во ногта. Драмски. Многу добра. Мислам, има многу добра поента. За аутистично дете, запиши да ќе ја гледат од септември, ќе кажам, стварно е добра. Кучето во ногта. А, случката со кучето во ногта. Така мислам дека си каше, извиме така, јас сгрешив. Ама ќе ја провериме посебно, за сигурно. За дете во со аутизам, човече. И сега покажува едно општество каде што кој е поретардиран. Мислам, кој е по-аутистичен, овие ретардирани во дека што се нормални или дете во со аутизм? Аха, аха. Која, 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 која има диагнозата? Што е репер од дамако? Може аутистичниот човек е вистина у сосема кул свет. Ние сме тие што сме аутистични. Да. Да, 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 да. Не се децава, ме свекаш, или човеков. Ме свекаш, не сме... Како да ти кажам, луѓето те доживуваат како што они сакаат. Не, шо мисла дека ти треба да бидеш, дека ти треба да бидеш, нели? Татко ми ја даде таа слобода на пример да одберам. Мајка ми дала слобода исто за други работи, меѓутоа мајка се плашала цел живот, бандит, дете да не биде уличар, проблематично дома полиција секој втора недела. А што дал татко ти слобода да? Слобода за облакање во ти зборам. Аха. Идеме у град, земи што сакаш. Знаеш ти која е таа слобода? Знаеш ти која е таа слобода да му кажеш на татко ти, не знам, на 15 години се наприш мангу, бевме вчера, се степавме, пиевме, правевме и татко ти да не те изрука. Текна, ясно. Те текна. Да, имало периоди кај што не сум го кога пораснав, сватив и му кажав, Грчка бевме на одмор. Сме имали, со мајка ми бев, не знам, пред 10 години, така магаре, ке кажеш пак 20 кусор години на одмор отидо. Многу кул однос имам со моите родители, многу ги денес, сакам. Денес како се денес? Прекул, не, нема разлика од денес и предходните. А може по-добро години, само да се е на по-добро, нормално сме прошлени с криза. Ја чекам таа криза со мојот син, која ќе порасне, која ќе застане пред мене и ќе каже, старе, оке. Така, нели? Дај Боже да биде алфа мажјак, да не е некој папак, да е тато добро. Има три фази. Прво ги идолизираш родителите,
потоа ги демонизираш, ај вие ништо не ми давате. И после тоа плачеш кога ќе ги откајат дека се луѓе, брат. Не, не, просто ги прифаќаш. Кога ќе станеш родител, ги цениш. Сваќаш дека тој е човек, седеле за тебе, гледале така без разлика. А замисли твоите родители млади што ти имале и на 20 години да си имал сега во овој период од животот, претходно не сум можел тоа да го кажам. Сега ти кажувам за ништо, не им се лутам, вечно сум им благодарен што успеале со ваков кретен ко мене да издржат на крај, поготово мајка ми која што онака мушки ме има, глупо е ова мушки, али онака баш храбро, пошто да седам некоја филозофија околу тоа, издржи мушки, ми е као тотален булшит, пошто феминистичко во време на напред така да размислјав. Сега кажувам, издржи јако. Да не, па женски ќе те тепа некој се од LGBT човече. Све ова има урил да ви става. И да стаиш боби. Све ова урил ќе иде. Така да, да. Со татко ми имам прејак однос, онака човек што го поштоја многу, многу сум горд на неговиот лик и дело. Дури кога бев на Шарената Револуција, пошто нели бев, никогаш не бев дел од Шарената, бев дел од народот. Да, да. Тоа мора да се знае. Многу луѓе ми честитаа, човече. Зашо? Браво. Е, вака ко тебе исто, вака. Што бе браво? Еј, од ВМРО се ослободите. Они мислат, ние дома, кога седиме, мислат дека со татко ми го слушаме Груевски на YouTube, на стари репит, и кој пред да влезе дома, кај мене се пуста химната на ВМРО, се редиме и слика од сите главни што биле на ВМРО, ме разбираш, па, знаеш, значи до толку вакво, и татко против син излеза статија. Ама... Што звориш? Да не гуглам тоа сега, да не биде онакво као да ти покажам, еј, види, ке ти покажам, позна. Лош. Татко против син, пиши Тони Михайловски против Александар Михайловски. Татко во ВМРО, он се ослободи од стегите на ВМРО. Се ослободи од стегите на ВМРО. Ало, друже, извини да те прашам, мозокот. Што правиме со него? Ја еве пушам марихуана. Ти што правиш за да си глуп? Кој е твојот изговор? Кажи ми кој е твојот изговор, друже, што си ваков кретен? Па што ние сме либерте, нели? Мислам, тој ќе се изненадиш од колку либерте луѓе сум го слушнал, ме разбира. Луѓе кои што имаат европски сваќање, не се затуцани ВМРОвци, не бањати македончиња. Мислам, со знамето овако. Пак ќе кажам, вечно благодарен на Бога, На универзумот, на секоја сила што го движи ова нешто наречено реалност, за моите родители. Денеска сум тоа што сум благодарение на нив, на мајка ми и на татко ми. Убави, мудри зборови, а си релативно млад, не дека си... Да бе, не сме... Дедо, да, 32 години, да. 32 години, што ме води да те прашам, окей, кон што... Пак се гледаш ве кон што се развиваш, ајде си поминал живот кој што си поминал, да. Бесконечно искуство кој што можеме само имам, да чепнеме на површина. Има доста работа. Случиш тоа сеќам како во убаво место во животот сега. Онака ќе се расплакам. Арно ама сега е стартот. Ама има тешки. Стартот од животот. Да, има тешки. На каде оди? Татокот од животот, кон што се стремиш сега за воиднина? На татковски план, на актерски план, на син план? Да бидам, да, неш, може така е по-на за глобална цел, ова сите три теми тоа, татко, родител, пријател, другар, така да бидам вистинскиот и присутен у моментот. Да бидам присутен у моментот, се стремам, човече. Многу моменти бркав порано, као и уште ги бркам, може би и... Не знам дали некојаш ќе престанам да ги бркам сите тие моменти, али да бидам вистински у моментот, разбираш. Тоа значи, ако сум тука сега, него телефонот ми е на аероплен мод. Да. Тоа е вистински. Кога сум со тебе, правам вистински муавет. Порано сакав на секој да му удоволам, и другарства сум изгубил ради тоа и не сме се сфатиле заради тоа што јас сакав и со тебе, и со тебе, и у 12 договорен, и у 1, и у 5, и у 2 со тебе, па и тебе со него ќе те зеам, па тебе не ти се седи со него. А ја не можам да сватам како ти не можеш да сватиш ја дека сакам и со тебе, и со тебе да седам, ама јас тогаш не можам да сватам ти зошто не сваќаш.
Ме звага. И се со братучет ми правим ова. Вистински да сватам, човече. Онака да го сватиш, да го твојата прича, бе. Така, седнаш ми кажуваш, еј, брат, ова и ова. Аха. А добра, бе. Не да те оправдам. Еј, пошто ја, например, да дојеш да ми кажеш, еј, брат, го убив. Не, човеков, е, да речеме да какво. Нема да ти кажам супер. Ма нема ни да те осудам. Нема да ти речам, ти си убицак. Првин ке седнеме да направиме муаве. Зошто? Што донес, што дојде до ова, ме разбираш? Што те наведе, пошто многу луѓе те текна нели муабето те кажа, еј абе мирам беше те текнае, па нешто му се деси, изрока те текна у школа децава или не знам те текна, па од друга страна имаш убил овој типов те текна, ама он беше агресивен, таков беше. И што сега ако беше убица ние треба да го така да го ставиме, таков беше и нема да го прашаме. Ама овој пошто не убил никој, не згазнал на мравка, него ќе го прашаме, те тикна. Има проблем. Што се случи бе? А он психопат, брат, го гледаше оној како беше Джефри Дамер. Джефри Дамер. Мислам, сакам да си кажам, он ти го гледаш мирен, он Джефри. Он Джефри тотално кучиња, мачиња, мачиња, сакам да бидам гласот на луѓето кои што се погласни и не разбрани само заради тоа што се гласни. Само заради тоа што некој вика кучето што лае не каса. Каса, каса, не да каса, ова куче каса, брате, и ќе ти ги скинам нозете ако треба. Знаеш, таква не, демек, ти си многу, ба, викаш, правиш ова, демек, ништо нема да превземеш. Не е тоа заради тоа што викам, тоа е тоа заради тоа што сум сакал да импресионирам погрешни луѓе. И овој пат немам веќе идоли. Сакам да му бидам на син ми, да му бидам онака, е тоа сакам да го постигнам, она да вика као не, ја му кажав дури онака смешно, му викам тате извини, не сум супер-херој, кој ќе пораснеш, ќе сватиш дека сум многу слаб, екшели, ти ја гледа дека не сум јак, дека некој ќе дое, ќе ме сгази реално, некој што тренира биджиджи и миджиджи, некој рвање, да фати ти дека три пати од глава, ќе те рокне нека каратиста, тука кикбокс. Сакам него да му бидам. Пример, идол. Пример, бе, најјакото, сакам него да му бидам. Ќе го викнам татком. Ќе го викнам татком и да и за него ќе дојдам без јас исто сум го правел, разбираш, ќе викнам татком и затоа што има филозофија, зошто да ги мешаш другарите у твоите срања, кога може татко ти да те одбрани. Најпер чисто. Пошто сме имале тотално 200.000 ситуации, некад сум морал да го викнам и стариот, не разбираш. Јеби га, е пичка си. Брат, пичка, не пичка. Имам со ножеви позади. Например, тука носам нож, тука носам флаша, ти знаеш, животот ми беше на конец. Собраќајки тепачки глупости. Денеска например, ликот кој што, например, денеска ликот кој што ме има избодено, го знаат многу луѓе, да не му правиме сега реклама гратис. Немам ништо. Немам никаква, не знаеш колку не осеќам гнев према него. Абе не знаеш, сум сакал да го да не зборам, ајде да ќе отидам у полиција ќе ме. Сум сакал, не знаеш што да му направам. И му имаш простено, абе простено со на татко ми не му кажав те текнува 4 дена, зашо знаев што ќе се деси нормално за дете, со така молење да не да него да дојде до стеа на пример поише гнев имам према ова ситуација со полицајцов што се деси, што ми е птен таза, а и башка е неправда, значи тотална неправда. Ова што те со полицајците. Не, башка изгубив работа, башка се. Ваму си го барав. Се тепавме, се правевме, сакаш да се тепаш, друже, фино, лепо ќе јадеш. Некад ќе најавеш, ќе најавеш добро, после тоа се тепав или кога ќе влезев у туча немаше фер. Тоа. Чаша, чаша, флаша, флаша. Тоа е вака отворено збориме, мислам, може да звучи за некого, еј, да, се сум. Како? Тоа со тоа што решив да го добив син ми. Матео има. Не, дату чек, на раѓање за дечко што ми има изгледа. Да. Кога решив, све опростив на сите, кога решив дека нема да се бавам со тоа више 15 години, да сакаш да си главен у град, у смисъл главен, да се забавляш, да ти е најако. Секој ден да ти е 250 на саат. Тоа е поврзано со раѓањето на синот. Тоа е поврзано со тоа. Раѓањето на Матео, тоа што со Ангела го добивме Матео,
една од најголемите причини да речам, оке, дечки, јас се повлекувам од ова. Мало и поважни работи. Смислата на животот, например. Да. Смислата на животот не е твојот живот. Да. Сварно не е твојот да, живот. Да. Смислата на животот е животот на другото битие, што ќе го донесеш на овој свет. И ќе останеш мада фака до крај за него. Брат. Не постои, брат, не постои ништо. Брат. Матео е тоа. Матео па после ми има пирамида. Значи Матео па сите у фамилија. Жена ми и родители и братучеди, ама е, па, ова све паѓа у вода. Така е и за нејзе. Он е на врвот. Знаеш, ми се рекле, нема љутиш, јебате. Утре и да не биде, нема, он е тој. Он е тој. Матео има многу јак број. На раѓање 27.7.2017 во нумерологијата 777 се смета за ангелскиот број. Аха. И тоа најчесто значи дека некој ти текнува, ке, ако го им, нели ка, тој број, ако ти се појави, го гледаш, ке видиш... Revelation. Ке дојдат ангелите на ке дојде твојот сейвир, твојот спасител. Може ми дошло ангел. Стварно го што гледам. Не, што гледам. Мојот спасител, при тоа што детето нели има сега 6 години, јас во првите година и пол две имав сериозни турбуленции, што приватно нели во животот, што ти се случуваат работи, што на план како актер, на професионален план. Кога ти кажав, криво ми било за работи, што не сум дал максимум, мислав на тоа дека сум можел да ги баталам сите работи. И уште тогаш, кога ми рекле дека сум добар пливач, да отидам и да 20 години да пливам само, ти текнува. И таа дисциплина да ја пребацам се, пошто тотално јас важав за човек што касни. Јас се успивам, другарите ги заборавам, не доаѓав, ја те заебам, не знаеш како ќе те заебам. Значи нај. Ама не намерно. Никад не со план. Знаеш, никад не беше тоа плански да заебам некој, ме разбираш, еј, просто брат, да толку, татко ми викаше, ацо, како дувне ветер од водава, кај води, виси нема тоа е, ваму, потокот таму иде, стануваш, буп, пак, продужуваш, не, знаеш, многу ми беше, живеев за другите луѓе. Да не знаеш да кажеш не на никој. Да, да, па најверојатно и делот од тоа што сум глумец е дека сакам да ги забавлям луѓето. Сакам да им биде пријатно со мене. Сакам да се осеќаш окей, сакам да ти е окей, да направиме муабет. Знаеш, со колку луѓе сум бил искрен, они го злоупотребиле тоа, мислам, еден тон. Затоа сега на пример сум упростил и на него, човече. Стварно вистина, ебе ја ти слушаме што ти кажам, кога ти кажам дека сум упростил тоа највистински од нај најголемите длабочини на мојата душа. Тоа е. Бе, сум... Не е лесен процес. Како не бе, ти секој ден да се ама будиш... Ама ако ќе дојдеш до тоа е... Брат, го имам видено човекот со рака давање. Му викам, уживај. Вака ме гледа. Уживај, не знам, може не се сеќа, може ќе се сети ако го гледа некад подкастов. У Охрид се сретнавме до тебе. Не очекуваше дека има проблем, ал. Не знам појма не, што и да очекувал, ме разбираш? Ја не очекувам ништо, разбираш? Не, па како јас бев помирен со тоа дека нема да заглавам и нема да уништам нечиј човечки живот. Јас сум се спасил, да. Детски глупости. Да, фала му на Господ со двете раце крстење. Простано ти е, брат, стварно ти е простано. Идам да вежбам. Еве, например, сега се селиме од дома, Ангело ми вика, како ти се трча, човече, ми вика, само што цел ден креваме, брат, 600 кила полар кривање, секој ден. И ми се трча. Ми се трча за тоа што ќе отидам таму, ментално ќе се испукам, ќе плачам, ќе вриштам и ќе... Нема на глава тебе да те се качувам, разбираш? Ќе се истуширам, ќе легнам, кафенце ако ми се пие, кој да е твојот терти протеинот, фишот, цигарата, вибраторот ли бил, после, не разбираш, мислам, нели? Секој има свој тертип има, да. Ми, сакам да го ценам нивното време вистински на луѓето и вистински да влезам у твое положение, кој што го правам, мислам, тоа секако, нели? Со професијата, меѓутоа, вистински да те сватам. Вистински да ме... Не знам, може и дури се одвикнав од тоа да ме сватиш. Као, секојаш биди спремен да не ја знаат другата прича од приказната. Као ево со Джандоров, ново луѓе не ја знаат другата мојата прича, а веќе луѓе имаат суда. Направено причи, па ти не знаеш, ми се, аве, што си тепал, ме вика. Што? Си нападнал полицаец на матка. Аааа, фанаговка, фак овда, само одјеби, друже.
Мислам... Ма не осекаш више потреба се објаснуваш. Леле, не знаеш колку не бе. Не, мислам, пре... Си гледаш курат и... Пресрекен сум, у тој поглед сум, нормално имам те текно, а секој има бубачки у клава. Имаш работи за кои што не можеш да ги кажеш, па затоа идеш трчаш. Така, не знам. Види, ништо, решението не е готово. Процес е. Напротив, ова ке те направи... Е, ама бегаш, трчаш, идеш на кросфит, доле не може ништо... Шо ке направиш, после пак со проблемите. Чекай. Кој ќе отидам доле на тренинг, у румот, кој ќе отидам у румот доле, и кој... У румот, да, така си... У румот ме кава. Собата. Да, уаква. Кој ќе отидам доле, и кој ќе видам до мене дека тука некој дечко се мотивира да тиам има 100 кила сака да ослабе, јас си викам, па ти, брат, здрав, прав, вага со мускули плюс, не дебел. Со вени. Со вени, што викаш со... 10-12%. Бркаш 12% мас, овако кажа го, маснути. Шо ти е, бе? Дај, кој ќе ги дигнам тие, знам дека не можам да дигнам повише од 50 кила на тоа, на дедлифтот, да речеме. 70 ми е нешто што го, знаеш, о, не знам, искрено, последно колку дигнав? 50. Вежбав, правев со овакво, сакам да можам многу повеќе да кренам, сакам да осетам онака да кренам така. Стотка ми е нешто што реално кога ќе видиш стотка е две вреки што ги кревам кога идам да работам да мешам малтер со Вујков. Ме разбираш? Ама што знае тоа 600 кила? Ама што знае дете? Не се важе тоа. Тоа е лейбо. Тука си за работа, не си ти за тренинг, пошто тоа го свичнав. Сите викаат, еј па денеска си извежбал, качуваше. Не, чекај. Идам да вежбам, брат. Идам да вежбам за да сите срања у глава што ми се ги склопам и без агресија да може, пошто не знам да зборам. Те ги процесираш. Не знам да зборам. Не знам. Признавам, признавам, многу сакам да сум многу искрен исто спрема себе, не према, јас сум према другите поискрен, самиот себе се лажам цело време. Тоа е најлошото нешто. А како мислиш не знаеш да збориш? Па не знам кога доаѓам до некој конфликтна ситуација, а, okay. Јас не можам енергијата да контролирам, ќе удрам у нешто. Ке ова, ке она, агресија ја контролираш. И ке дојдеш така ти сега да знам да лупнам, ке рече, па што лупаш, па ти ке, нели као полицајецо, сега ја на него, тука имаше други фактори кои што го тригираа него, јасно. Да рипне, да ме задави, пошто ја не бев тригерот за тоа, ама сум бил дефинитивно последното чкрапало. Така? Капката шо последното шо... беше, ајде бе, скини ми се скурца да тем се на мене ми глумиш мангуб. Така, да. Мангуб, со тоа што не постапи никако според правила и ваква, нема везе. Значи, ти тоа... Мабито беше со тренинг, со вежбање го контролираш тоа. Спрема себе го контролира и не се лажам веќе. Со тренингот, идам на тренинг, редовен сум, идам доле на тренинг, идам у тренинг рум, влагам, тренирам, идам на болдер, идам у болдер бар, идам. Не ми се прави тоа, бе. Стварно, вистински, не мислам, знаеш, сигурно не ти се трчаат 42 км. Тоа е најако, брат, не ти се трчаат. Разбираш, која ќе размислиш, вака седиш, вака... Да. Реално, мене не ми се трчаат. Реално, не знам зашто сум наложен, веќе 10 години. Пази, брат, 10 години се ложам на триатлон, никад ништо не сум превзамал. За тоа збориме. Пази ти, јас кај сум, ей. Ти се ложиш, тука ти е ложењето, а триатлонот е овдека. Ту, правењето, doing the shit. Да. Тука е. Ова нема, гледај, ова нема ништо. Треба тек ова све да се подигне, да се изгради мостот. Што е да ти помага? Справување со агресија, со емоции, со наоѓање ред во хаосот. Така е. Дали ти е јасно дека е тоа доживотен процес? Да. Дека нема прекин со ова. Тоа нема са... и работи 6 месеца и решено, демоните ми се решени. Не. Демоните се тука. Развалјују га демони бато. Мислам. И ова е демоните до крај на животот. Ова е до крај на животот, поготово кога ќе си набаташ последици од претходниот живот што си го живеел. И... не е како некој скупување да текнува за работите, него вистинскиот јас. Ова сум вистинскиот јас. Јас не сум да се тепам, сум правил да правам проблеми, да пијам, да конзумирам недозволени субстанции во прекумерни дози, да пушам цигари,
да злоупотребувам пријателства со девојки, да бидам одвратен во минатото, така, не знам, да бидам поган на јазик. Ќе опуштам ба стариот да помине, човече, ама можам да му се скарам на семафори. Ќе опуштам да помине, ама ако не ме разби... Сам тотално шизофренија. Али, спрема себе, сватев дека сакам да бидам тој, јас, вистинскиот. Да не се лажам, јас сум тој. Дечкото што тренира, јас сум тој што ќе те викна да идеме на пливање, јас сум тој што ќе те натера да вежбаш, јас сум тој што ќе те натера па и да читаш, јас сум тој што ќе те натера и да идеме на кино, и у театар, и на ликовна уметничка изложба, и на опера, и на било шо, и на натпревар, на кросфит, ја ќе те натерам да трчаш 20 кет со мене, ама и ти да ме натераш, ме разбираш, мислам, нели, се разбира, али не ми смета да сум ја тој. Не ми смета, и знам дека ја до крај, зашо знам дека ја до крај, и зашо го правам всушност од почетокот на животот, ама, пошто сум сакал да ги импресионирам и да бидам во очите, во животите на другите луѓе, да бидам the man. Нека се знаат со тебе, со... Не само тоа, небе да бидеш the man, те текна, кога ќе збориш, секојаш да имаш прича и да кажеш, секојаш кога ќе кажеш прича за мене, да биде тоа прича со ово удишевување, колку ние сме испушиле, колку ние сме испиле, колку ние сме, ме разбираш? Не, брат. Колку ние, тоа се зборам, колку луѓе знаеме, човече, колку луѓе знаеш, еден тренинг немаш направено за нив. Сам, ја ова го зборам со тренингов и за све, не дека сме само на подкастов тука, па нешто се бавиме со, нели, као за тренинг и спорт. Јас сум тоа. Јас сум спортиста и глумец. Јас сум тој. Јас сакам да го вметнам и спортот во театарот. Сакам, се откривам себе си, сакам и работилници да држам утре, да им помогнам на луѓе да го откријат своето тело. Така е. Пошто јас доста имам работено на своето тело. Кога мислам на работење, не мислам само на вежбање, мислам дека и на она, нели, body movement flow. Тоа што стана хит од капоерата по УФЦ, се ја го открија. До вчера балетаните беа најзгодните мажи, и балериниве се сите се стајла. Цел живот вежба, прави пусти. Ме разбираш, што е тоа? Така, на кросфитот на крајот од денот што е? Креваш и идеш, стоиш на раце, се тегавиш, трчаш ги тегнеш тоа, лигаментите, да не се напуниш, да не се направиш, бате само, така кое шо. Така и во животот, немаш само една работа, мораш повеќе сегментирам. Но ми се свига таа конекција, спознавање на телото, колку и да символично и метафорички и филозофски звучи тоа спознавање, не може да имаш ако и физички не си го знаеш телото. Абсолютно, брат. Нема шанси едната без другата. Знај си ја душата, знај си ги демоните, знај си го ова, ама приказната не е готова. Дур не знаеш и раката како ти се мрда, и како крева тек, и како трча, и како се ста, како се повредува колено, како се движи. Како не се паѓа. И тоа е дел од спознавање. Да, како се опоравува, после всушност дека не треба да си кретен. Да. Да, можам. Океј, можеш? До кога? Што откривам и со подкастов и со гостите и пала на сите што ги делите овие приказни. Преку тие спознавања на него му помага у актерство. Да. Помага у живот. Да, помага у однос со пријатели. Да. На друг му помага у кариера, професор, така. Универзитетски професор. Да, да се справи со студентите. Да. И да вежба за тоа што пера замисли да се... Психолози, актери, водители, маршал артист, значи што се не поминало и сите се целосни заедничко, кога конечно откриле дека спознавање тел е и физичко. Психофизички. На, може и најбитно, ја, пред некоја време ми излезе негде каа нешто по Инстаграмов, некој имаше споделено Елена Бубало, мислам дека збореше за нешто за вакво, каде што вика луѓе, мислам, физичкото е многу битно. Океј, нема сите да бидат као физичари и ова и она, ама и тој физичар, замисли, таков, спремен. Да. Дечко кој што има... Робер Кенеди Джуниорове, да, дечко. Да. Дисциплина, бе? Дисциплина има, така? Он стануе, вежба... Истиот тој човек ќе направи, сигурно нешто многу подобро од некој што е лења пита. Мислам, исто жена ми, пошто жена ми и она има завршено ДИФ, е професорка и работи со дечиња, она е бивша одбојкарка, као знаеме нека да изтренираме заедно, меѓутоа чудно, некако не сме на
она е друг, она е по фит, фитнес момент има кенеза, не е толку, јас сум по кардио, јас сум по хардкор менталитет. Сакам да се газиш. Сакам да се газам, брат, извини, сакам да ме боли утре дента, која ќе тргам да се скарам со некој, а, кичма да ме заболи од тоа тежината. Тоа дека ти уште бараш. Она нашла. Да, она види, она и со одбојката ти текнува како малце тука, знаеш дека си има се професорка станата некад би сакала она нели да некад имала идеја за тоа за одбојката. Аха. Текнува. Као цел некоја идеја и сега нели со Матео многу работи ти се рушат. Ти текнува, па тука се хајпаме, се мотивираме дека нели. И тој го викам, човече, кога ќе малце треба да преземеш и по хардкор моменту тебе, да видиш до кај можеш. Јас тука ја притискам у тој аспект. Зошто? Заради тоа што вежба прави, спремна е, све е фит, ама ја и она не сме на исто ниво у фит спремноста, у тело. Сакаш да ги турка малце границите? Јас сакам она да ги турна, она е влезена у едно фино, да, така, с движења, нели, да речеме, одредена група на луѓе. И сега плюс со децава, сменет е начинот на живот, со децава е по-друго, али е многу голем борец, исто као што гледав ова завчера со Елена, многу ме воодушеви тоа по интернет, што сега луѓето зборат вистински за тоа, човеч. Дека, еј, спортиста, демек, спорт физичко не е битно, англиски, пушти го да учи математика. Што? Што ако бе? Еве го. Што ке? Често знаеш што се случува во светот. Елена Бубало ова што е фитнес овако. Она ја најдов на интернет. Да, излезе. Збореше па и ние едностоп го збориме тоа дома те текна. Теа на као луѓе паметни ве што се. Бил Гејтс и компанија. Како да ти го омаловажуваат ако си физички спремен, знаеш овие научници што. А овој сега го гледаше Џеф Безос. Како се направил? Машина. А овој Мак Цукерберг зема бичичи. Они се ка еј Том Харди прескат го брат. У глумците да ти го кажам, Том Харди еден од Том Харди. The man. Знаеш само зашо? Братот бичичи тренира и се бори, ба. А Цукерберг исто. И Цукерберг. Ако го фатам со тоа трецо што го направи Цук, те предизвикувам. Глумец врс. Многу добра ствар е тоа биџичи. Не, као паметни интелектуалците порано го омаложувале физичкото на тачно. Види га, веќе да, да. Сега џок. Знаеш, тоа аспект средност е деген. Тоа не те свати дека за порано. Роберт Кенеди џуниор, глего што при 60 и нешто години човекот видеа со бенџој, глего Џо Бајден. Да. Ке се распадне како ќе се разгледа. Види, тоа е тоа. Тоа ќе каже феа наредната фаза во ова еволуција на ова сваќање е да не ги ни разликуваме да. Физичко и психичко. Оти реално не се две различни ствари тоа. Не, едно не е. Само едното. Едно е ова. Тренија музиката, слушалките тргни. Едно е ова битие и е сочинето од се што е сочинето. Не, сакам да ти кажам која трчаш. Кога трчаш, имаш мотивација, нели имаш ја тренинг, некад правиме со слушалки, мислам, почесто со слушалки, некад и без слушалки. Тоа е тоа, брат. Ти сега да кажам, кога се занодоврзвам на муабетот физичкото и психичкото и цела психа, па тргни ги тие да не слушаш таму хајпот што те крева од музиката, од лириксот, од битот што е направено и скомпонирано за во тебе да проработи све, нели? Тргни го. И мислата нека те води. Јас многу време трчав без слушалици. Тука ја еден флекс ќе направам. Ја немам слушалка уши цел живот. На вежбање ни јас. Озбилно постои. Тренинг за сеја, за кросфит. Се трча, се вози, се оди по поле. Имав многу. Слушалки дур возам кола и дур чистам сам. Ти па најлошо. Па слушалки дур вози кола за да напресувам. Дали, марат. 50, брат, лава. 50 го возам Ферарито. Демек се флекса, детекнуа, нема врска, нема Ферари, лажам. Јас, например, со слушалиците, од друга страна ми помогна многу, да речеме, некои наши македонски артисти, рап артисти. Како може да крене, да? Мамо, сетено и јас, по грешка на трчање, возам подкаст, некој што им збори, и нешто телефонот, некој реклами имаше глупости, да кликнам, и песна ми се пушти. Да. И рандом, брато, на Майли Сайрес, да тям нова на што е, што ја остаело оној. Да, окей. И удавна трчање во улје, на-на-на-на-на-на-на, и бууууу, и кам шо прежда. Јас имам одредена, имам плейлиста конкретна што ми е за тренинг, и таа ја вртам, као 2.5 сата. Една се остава на трките. Една спуштив, 6 пати по 100 метра шпринт.
и на репит Shipping up to Boston. Што па тоа музика ти се само таа мора. Знае тан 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 тан. Уживам и музиката, па шо сакам и неза, али главном тренингот... Или тук де Франция е читинг, као допинг се рачуна покрай сите други допинги што ги прават. Музиката? Да, со не бубици дека слушале да ти. Или е забрането? Тоа е радио, они комуницираат меѓу себе. На кој спорт беше ендюранс забрането, кај шо музика? Не можеш на маратон да трчаш само. Не можеш, така? Абе, дали знаете вие кој го има измислено триатлонот? Триатлон. Еве гледам вака ја вчера завчера бев на базен. Чекај тоа не. Маратон ја знам легендата. Не, триатлонот, не, чекај да ви ја исто вака седнав во одма, чекај да видам кој шо. Така шпливачи велосипедисти. Да, ама знаеш кој го измислил? Првот кај потекна. А, ќе очу. Од ромците. Ова ми го кажува господин од румската припадност да не биде сега дека хејтаме нели ѓупца мупца да не вакво. Он ми го кажа. Ја доаѓам задишан цел, вика, што е работа, вика, ти што си вака испотен на базен, викам, трчав. Ау, што збориш, викам, да, и нели тука си правиш муабет одма со луѓе, да, бе, трчам, сега ке пливаш, викам, па да, триатлон ми е, да шит, викам, сакам да се спремам следно аматерски триатлон да се ваква. Знаеш, вика, кој го измислил, вика, триатлонот, викам, кој ме се очекувам, нели, некоје име, Джек Джуниор, а на времето ти текна. У 70-тите ја трчал, пливал и открил дека маратонот. И викам, сега ќе добијам информација што ја нема на Google, така, нели? И вика, па ѓуптинот бе, вика. Како бе? Па вика, иде, вика, до базен, вика, трча. Трчал до базен, там се е бања. И краде точак, вика, и назад накај дома. И така настанал триатлонот. Ја вака сега ти го кажува човекот ти текла ми се пајаш од све и тука ми кава и јеби га ми кава па по гипска работа не можеш да ми кажеш. Александар АЦ Хонда ние мора да 4 сати можеш ме ние дечки ја скрено со вас може да превршуваме ке не за друго ке ни снема место на дискот пикни бе неш не ова ке биде обратно застани бе ке снема лента. Е така, ке снема хард диск. Ама во секој случај фала ти многу за сите причи, за сите искуства. Гледаш дека немаше да те тераме вежбаш. Леле, луѓе. На... Не, а мора да направиме. Слушај, инженери. Да, ова. На жаре му викам, морам да дојам да вежбам со тебе, да ти кажам право, морам да сакам да ги активирам сите луѓе да мислам што ме следат да бидат многу да ме следат активни луѓе, ти текна такви работи. Затоа сме тука. Затоа сме тука и затоа. Ширија пораката те молам што поише. Јас на пример кон некој работи не сум нели не пратиш, не правиш, не ова се додека не дојде некој момент те текна еве да те викнат луѓето па да видиш што е, како е. Се бавиш со други работи, те текна у животот, те текна друго ти е битно и сега сваќам дека аха. Ова е моментот, така ова е моментот луѓе као вас. Добар подкаст, доаѓаш, кажуваш те текна, али да е у таа смисла на спортот, ме разбира, дури и како лошо искуство. Да, дури и како лошо искуство, така, нема, не би, леле, ова ми беше најболје, ја која тренирав само најболје, само најболје, не, која тренирав сега ми е тотално лошо, се осекам на тренинзи која не можам да направам нешто, ама знам дека за X година дена од сега, нека биде и 5 ќе ја направам. Тегна, ке... Вие многу ви благодарам на вас што ме поканивте, па што обично луѓе ќе речат чека се повој со спорт, чисто да ги јакнеме, ти текна што е конекција, ти текна, ама имаме, дури можеме уште цели подкасти да направиме за вакво. Чим ја си на маратон се сретнавме. Да, многу е јако. Има што да кажеш. Не, сега сакам да се сретнеме, сакам да ти ги земам овие твоите студенти. Виктор Арсов, Димитар Атанасов, Жаре. На Жаре, знаеш што му честитав роденден? Му посакав оваа година да има тело како мен. Чекај, ова нешто јавен предизвик им правиш? Јавен предизвик, дечки, јавен предизвик. Кажи презиме, Димитар Атанасовски, Виктор Арсов, Жарко Димовски. Димковски, мислам дека беше. Како и да? Димовски. Ќе ве земам и на Инстаграм сега ќе ви испотагнувам, не мора одма, ама се спремам и ја пошо. Колку време ги вежбаш нив? Јас сум ептен релативно таз. А Виктор Асов колку време вежба? Два живота. Два живота, значи него можам уши утре да го предизвам. Ама јако е копиле, така е малечко. А оној Жаре ми е напа, намерно го зборам ова. Жаре, мене ми е Димитар. Димитар ми е, сакам да го бркам.
од позади. Дека се флекса, дека вежба, а ќе го искина. Ако? Ајде, бе! Не, ти бе! Ти предишник на Жаре да организира throwdown. Throwdown? Ти со твоите, јас сум мојот тренер. А тренерите не ги чепкаме, посем таму они ќе си... И замисли тренерите. Ја ви посакувам успехи на двајцата. Ти благодар. Протишете вие со муавет, ја ќе одјавам епизода, поздравен ќе ја до нареден епизода. 100% го пага. Најако. Се помочам у гаки. Леле.